irgendwas mit Nico jetzt nämlich, ne? Bolje da se snima nego da ne se snima. Da je ovo? Da. Pa ako vam se da pa. Пишу книгу от Алиги Сезбора.
de. Dan als het dan is het dan niet meer. Stadion. Dat is mijn nieuwe stadion, wat kijk. Шо си се? На сушена детелина, бате. Грајна, сега шмака и сега ја. Ајде. Баче, седете со Сашкови. Нека ти намести нешто да. Пица, како си? Добар си. Добар? Јарен. Ја, да речеме, да. Ще така, тая го мода е така. Пази, само съм за кафи, бе. Не сега си рък, нека да паркиш. Иди, оно шо ти си върна прео. Ей, така. Стъмичкият парк е познат. По-подмагаре ми се видя, ти кажа. Много пътува. А леко е? Я съм петък си мисъл да ме струга. А у Сабот съм охри. Има гужба, бе. Гужба. Не ли пати што беше се? Много камиони. Меѓу Ресен и охри пепер. Ископано се. Шо ге, каже председател от тоа. Да донеси некој салатичка нешто да пиеме. Ти донеси некој пораки. Што сакаш да пиеш? Сакаш некој винце да пиеме нешто? Ја чај од нане сегам, пошто имам некој проблем со стомак. Со две кесички на дупли ген. Ја ќе ме видим дали од нане баш или од чај. Донесе ли тоа нешто за мезе? Садачка па после и за ручек нешто ти нарече. Ако сакаш веднеш за ручек да нарече. Па, може, може. Ајде, сега нека донесе чај, што тоа. Шо бро е? Садачка. Останах денеска тука, помочени сме от инспекции. Сите можни инспекции се влезни, тука 25 дена са. И бара, то облакното јајце, не може да не најат ништо, но мора. Се треси администрацијата, полиција да викат на еден по еден, искази дават, записници прават. Права прицека. Кифриш. Како ти гледат работа? Слушат промените в Македонија, бе. Иако на тебе, како викаш, поне ти одговара. А ти така ти е по-добро. Имам индиски овоше. Индиски и овоше? Е, индиски, да. А и за ручек да нарачаме право нещо, да може да ни подготвите. Мене не ми... Шо ги не препорачите? Може трешко за бифтече нещо в Меделони? Е, може това, да. Може, бифте, да. Како ви беше? Па, кој ги печен? По-печен? Да. Со чекири ставам посилно, имам со пеперата со зелен ливер, умак и се и шампиони. Шампиони, да. Посилно ќе оставиме соса. Ами, немаш ни шампиони и това со зелен бибер ќе оправиш и шампиони. Ми, тоа и тоа. Ти ги направам двата сосите посилно. Буфе, тоа зелен бибер и шампиони. Да, бе, ќе макнеме нешто. Ма, ти ги направам сосите посилно за бифтико. Супер. И за мене исто. И за ватички некои. Оно се ја се И викаш така ти гледа тебе работа, а? Промените ги се случат, па мајка и Јана да е вече. Како няма се случат? Како ги се случат? Како ги се случат? Киде за народот и ги промени властта. Како? На избор? Сигурен си ти? Сигурен си, да. Ја мислам дека пак ќе ме бараш, ќе ти треба. Како? Веруј ме. Ке видиш како. Не се менува. Дај да смириме работата. Ако може да се смири, текнува. Како да се смири? Па е, Сашо, вига се смири. И да си владеат многи души, да се владеат. Не да владеат, бе, те па се политички. Знаеш ли што се плашат?
Плашат се, кажуваат да се плашат. Знаете, да јас таква работа нема да правам никој пат, приватна. Не ли? Они се плашат да се јава. Знаеш ли добро што се плашат? Кутијата, кој ти ја даде? Се сеќаваш? Кутијата црна, кој ти ја даде? Добро ти ја даде. Што се плашат? Што се плашат? Приватните разговори. Да си здрав и жив. Он вика, значи, ја на татко ми му кажав уште со брат ми кога го средихме тоа, да знаеш, дека сме фатил страна и текнув. Да, да. Тоа е. Ке си избрал страна, нема шо ми кажа професорот. А немам ништо против тебе лично, не знаеш. Ништо немам лично против тебе, пошто ти према мене не сгреши. Сгреши ја твоите. Значи, ти не можеш да бираш фамилија, да таа е. Исто како што и татко ми не може мене да бира, не разбира. Така. И јас сум тој. Така. Ти сам знаеш кој ти викаш у партија Сашо да не го пушташ, да го трнеш на страна. Сеќаваш? Јас бев тој, така? Како? Што ти викам? Пуштувавме Сашо? Ако, ама како ти викам ја? Он не е проблем. Да, така беше. Така беше. Он не е деловен човек, он знае се договори, он може се разговара. И кажуваше, треба се седне со него. А зошто го кажував тоа? Не можеш да предпоставиш, ме гледаше као дете. Не разбираш. Ти си за мене, знаеш како се рекупа Цветуша, ти си синот на професор. А бе, он сте го синот на професор. А едно му мајка, да, јас никој пат не може така да те гледа. Другче. И сега тука, кој му оди на паметот и отворена е врската тука, од таа страна. Многу е отворена меѓу мене и него, знаеш. Предпоставам. Од 2011-та наоѓа. Од 2011-та наоѓа. Која ќе го видиш, праше. И Никола знае за тоа. Јас со него купно пратеници направив на средба и го преговарав за... Они се плашат од видеа. Тие видеа не сме бизнеси. Пошто ако иде за тие видеа, реципроцитет, ќе правиме и ние, и после оди се... Држе ми ева мајката обштината, директно от Сашо Мијалков Таргачевски, тука влез. Ебе јас да го сведам тоа, може? Некоја тоа ни завршија, денес ги извркав на клоци, за тоа останав денес, ким кажа Маршо Пучко Матер, од утре повеќе се... Кај најдува баш денес кој треба се видиме да... Денес ги избркав јас, финансовата инспекција, беа тука месец и пол, секој ден. Проверија се живо и диво у Струмица, се живо и диво. А без за тебе нема ништо друго. Друже, ама... Шица, ако викам на клоци, јас сум културен човек, ти знаеш како. Секретарот го гледате, месец и пол ви асистира. Мора да оди на одмор, децички. Пуштете го пост 20, па дојдете. Пост 20, јам се. Откај вас, тројцата раководители, веќе 20 се на одмор, трет раководител ми доаѓа на инспекцијата. Тука вие си одите на одмор. Ставите ги луѓе доаѓа на одмор. Значи, после 20, пак дојдете, се шо ви треба, пак ја ви дадам. И заминаа луѓето. Маски, не и примам, они може да дојдат и утре. Татко ми е многу лјуд што сум му крил цело време, да знаеш, некои работи. Ама сега тие работи за добро на сите мора да испливаат на површина. Значи, за добро на сите нас. Ме разбираш? И да се смири ситуацијава. Ти ако си убеден дека ќе победите, победите. Пак ние ќе сме пријатели. Ако може Лјупчо и Бранко да бидат, зашо ја ти да не сме? Тебе, да не ме споредуваш со тебе, со Лјупчо и со Бранко. Проектот со Никола Тесла, ти реков заврши. Така беше. Иако Трајче одеше и му викаше Норце. Ме разбираш. Че се, ти работи. Бош му абет. Ти го научи колку толку Трајче. Трајче ми мене прв братуче. Ти имаш први братуче. Што да ти кажа? Не, јас немам први братуче. Јас сум ги избушил. Ама да, ама тешко е со брата, не па со први братуче. Ти го се обидува тука се, ако каже. Не, и готово. Да се правив набори, знаеш, последно и обид беше да собереме сите у Скопје. Та не доаѓа пошто е кабај. Он има факториран 2 милиони 750.000 денари транспорт. Транспорт е 38.000 денари. Од Струмица до Охрид ми го рачу. Ало, нели транспортот беше твој? Он викаше транспортот е мој, не се кире. Не се тоа, не е битно. Шо викаш ти, како ќе ја тераме политичка работа?
ќе ја тераме со нови бомби или тоа заврши. Стари, де? Така си тера. Боже, види, ја се подготвени водат, неки јас кажа, ви на фалк шот ти пренесуват се, дори па и Виктор кој ме одговара, и дете со твој збора ми одговара, преформулирај го курат на тие, бе. Не, се по пари, да па друг че, и на тие, бе. И вика ме поздрави, гаджу. За тебе цел те гледам на тебе. Значи, шешели, мешели, киселот, мајка. Зошто заради инспекција? Кој го сопре? Предходно, ти кажа, Саша, кој го сопре? Шешели да не излегува тркалото од другите видеа, натре имаш мрка дрога вече. Се внатре. Ей, бем ти. Немаш се забават, они така. Значи, цело ми се јавува дента, Столе, го знаеш Столе. Да. Го знаеш ли се? Замолува човекот да го спречиш да излегува видеото. Викам, дай ми 24 сати. А тога тога ще организираме се. Да, знам што сум правил со новинари, да спречам. Пречи. Не помина 3 дена, инспекциите си. Трангачевски, Трангачевски, како е директно под него, не во човек. Финансовите ви влегува тука си. И Сашо е спремен, значи. Спремен е на долу, Сашо. Никола не знам, Сашо зна. Сашо ми кажа дека и ако не победите на избори, че сада само ако не освои мандат, сите овие што се кривични дела на суд, ново, ново, сите ви како ги лагава. Реже, јас. Значи, ќе се смират со стојбите. Утре, заутре, ако има проблем, нема да има, пак имаш бомби, пак имаш ова. И јас сум ти тука. Татко ми ти е на една страна, јас сум ти на другата страна. Значи, од почит према него... Ти знаеш дека јас што и да, со професорот мора да направи. Така? Знаеш ли? Нема. И да не ти го кажам, знаеш од ги е така. Ако планираш да го направиш, ќе има реципроцитет. Разбираш? И кога има реципроцитет, значи со односот, иста мера, не разбираш? Ке се уништат двете партии. И пак ќе има статус кво. Значи, ќе добиваат во добиток, ќе бидат некои трети. Не разбираш? Жа. Значи, не знам што ќе е реципроцитетот против мене. Освен тоа што да се... Тоа што не сакам да биде. Освен тоа што го да се го направи. На керката имаше пиштол тука. Во април месец, 2015 година. Никој не вика дека се нормално. Ја што ти викам? Дај, ќе го смириме. Спречитме два пати обид за ликвидација. Не сме разговарали. Не се ми кажа. Косово, еднаше Раде Петрович, директно легија човек, директно влезе. Раде Петрович, знам, тоа ти информација од овој, кажи го од Јопши. Знам, го знам со слики и мене ми го покажа. Да. Ама као наводно за мене дошло, а јас се смеја. Клопка имаше постава. Каква клопка? Клопка, директно. Шо не е окей. И не е, значи навлегле до толку со информациите, требаше да тргнем за Атина. Но да говорим со останок со Сириза. Сака да станува членка на Социалистичка Интернационала и овој Станишев вика, направи ти тоа, Македонија и Грција ќе си треба проблем, треба да решава. Ти да му го отвориш патот за да стане членка Сириза, нова партија. Да стане. И закажа, ми ова ти. Нема тоа, други политики, само за тоа, сестрински права. И дојде американците, спречи да не ода. Не да е информиран американците, тоа спрема. 26 март сега беше ова директно. Не, значи, ќе ни тргнеле до краја бенти. Еве ќе го затвориме тоа, нема да имаш. Нема да биде ништо, значи, ќе се смират работите. Скроз ќе се смират, ќе се исчисти све. Нека има избори, по-добри да го победи. Твојата фамилија, мојата фамилија и нивните фамилии, ако се кара, треб користи, запамти. Мојата аманета е професор Интелек? Не. Ти знаеш, седнување со нив? Не. Тоа ми е аманета. Јас не можам да го изневерам, професор. Види, немој да го изневеруваш, ама ќе има последица. И тоа болен, разбираш? И место, ова ситуација сега е веќе смирен, не разбираш? Може да се седне, се разговара, се преговара. Може, јас знам да се договара. Не е смирен. Еве, кажи, ајде. Кажи, што треба да запреме. Они не се подготвени да смират ситуација. Еве, јас дојдов се. Кажи ми мене, Александар, сагам ова да знам. Тестираме, бе, човек, проблем. Ама јас не имам барање, но ништо да закажам.
Нека си терат, съм рекол, сто пати порек. Терайте до край, се усещам можете. И ке терате до века дойдете да избори, до край. Терайте, видов как ви сте. Ама защо бе таква агония, защо таква? Треба си от власт. Абе ке си ода, Луевски нема да биде во власт, разбираш? Ке имаш други луѓе во спроти тебе. Луевски не го гледаш како премиер повек. Значи, верувај што ти кажувам, Луевски ке си оди. Бара начин. Сака да ја среди партијата, да направи мир и после да си оди. И како што гледаш, на што ти личи ова? Он оди по селата, Тодоров дава интервјуа. Имаат машина, Зоки. Машината им чини. Кај нас нема машина. Не можеш ти со рада, со рада ќе праиш. Што го прави со рада? Човек, пример ја знам. Не ми чинат луѓето, не ми чинат. Ја не се наоѓам со тие луѓе. Јас ги видов, например, тие луѓе, што се околу них кои се какви се. Тодоров бај ги почини, така? Кога да чини, Антонио Милошевски почини? Не, Антонио е твој, што не е нимите. Антонио е твој апла, бе. Да, бе, мој Антонио Милошевски, мало си тоа. Антонио Бичиклиски, он е армоникашот, како се ги каше, со брадата, Кекеновски. А, Кекеновски, окей. Кемерски мисто работ, като да знаят си там. Антонио, Бишикински, има връзка. Може не са толкова близки со Сашо. Види, Сашо е друг човек, разбираш. Има разлика огромна. Тоа, што прави, како прави, тоа си е негова работа, разбираш. Битно човекот е рационален, има слух. И вика, о, тиде, у пичку мате, вика, може доди, вика, уште полоше. Зошто? Ја се сукувам со тоа. Сега ги постартам со пътчето. Да послужиме. А, да се видите се. Убав воздух е бил. Убав не, имам... Ако не, да, јас сум пристрасен, а во парку Македонија. Ама да. Нека да другите кажат, нека прошеташ. Значи, да, јас по парку и те не знам. Добро организиран. А? Много добро организиран. Тука е стадиона, спортската сала. Со се пошируваме на таа страна парку. И се расте. Полно е на вечерта. Сега ако се дојде на странците, ја живите. И е поише гужва пред тоа, да? Кој ќе дојде? Ре, овде трошат парички тука, нека движат, нека. И кај нас е хаос, кај нас се струга, леле, што е, бобо, бобо. Цела Македонија околу Илинден, не тука 15-20 там се тука. Да, во се фаѓа џале. Нека трошат парички тука. Фала. Значи, дај ми една цигара твојата. Да продолжим. Јас со татко можам да застанам еден спроти друг, иако сме еден спроти друг. Оне, башка, сум башка. Мене шо ми беше битно во затвор, која бе? Мене ми беше битно во затвор да бидат живи и здрави. Да имаат се шо им треба, да имам посети, да ми примаат пакети, а друго да нека тера. Ме разбираш? Сега фоловите им дојде крај. На филмовите што се правени години назад им дојде крај. Сега значи работа може да оди до недоглед или да запре тука. Јас тоа на татко ми носот му го зборам. Што сакаш да постигнеш? Сакаш да имаш решение на проблемот, заедно да биде премиер, или сакаш да одат работи у пичку матер па дајде? Значи што е тоа у пичку матер па дајде? Брат ми ги ми го запре, така? Така ли? Ке го уништи семејството во корен. Шо ќе правиме? Држава. Нема за гора ништо, нема за гора. Нема за гора ништо, они луѓе кои ќе си дозволи ватни монтрозни планови. Нема тама. Гледаш дека колку не простор... мора да имат, не мора да имат право. Колку простор ви остава тој? Колку простор? Тебе поготово. Значи, премногу простор. Како простор? Така, простор, не реагира за ништо. 4 месеци брат ми беше среден. Ти му викаше сега сајо, сега кати се. Па го земавте два пати,
го враќавте назад, не направивте ништо, така? Не го зедавте мене. Така, земавте од дома, од кај мене, првиот пат, вториот пат исто. Добро дошле, не се као, готово, следено све, и на крај шо испадне? Не се бивете, сега ја говорам. Ама значи, држа, така? Влас се држи, како не држи? Држи, влас се, 10 години и тоа. Ке бидеш и ти влас, само треба да знаеш да се договориш. Ако е договор за капитулација, ние не заменување влас, ке да договараме. И малко да одморат бе, да потрошат нешто тие парите, така немат време, се работа, работа, ке работа. Ке те пуштат низ вода, не биде зелен. Нив тоа има одговора. Ти како сагаш, ти ке го решаваш името. Шо има? Името, ке го решаваш, ке плагаш долговите. Ке решавам се што можеме да решам, што не можеме да решам. Има тоа, ако треба се предаде национални дивитет, нема да решавам како решам. Зависи никој от не бара од мене да решавам. Како сагаш ти да бидеш власт, сагаш 10 години и сагаш да бидеш 6 месеци? Тоа и од тебе зависи. А овие дека се отидени со паметот, никој не негира дека се отидени со паметот. Ама не заборај дека секој нивни министер е милионер. Значи, он се брани као да му е задни. Они останаа сите заедно. Да пукне Никола Тесла една бомба за СДСМ, или за Радмир, или за Бран. Шо мислиш дека ќе остане СДСМ? Кој? Јас ти тврда. Значи, ништо нема да остане. Ево тоа е времето. Шо е дадено времето. Атер, татко. Иначе, таа СДСМ, мене ме уништи. Ме излажа, ме затвараше. Сакаш да ме убија. Тие истите луѓе во МВР што ти ги стави. Тие беа сите исто во тоа време. Дали ме разбиеш кој е мојот гнев? Зошто јас сум ја држал таа страна? Без да знае ни татко, ни никога. Ме разбиеш? Тебе не ти направија ништо, не те оштетиле. Не си оштетен физички, тебе? Мене се да се ме уништило. Значи, ме уништило. Друго се да се задржи да знаеш и ти тоа што... Ако друго, Зечевиште е генерален секретар. Зарим личи? Организационен секретар, не сум го знаа, тоа е што сум го поспорил. Тоа што ме едно прашање, пример за него, го взимате, така човек. Дали личи човеку да му даваш пари, а он да работи кај Дејан Пелистерко, да взема 2000 евра месечно? Личи ли тоа? 500 евра, го видам договора. Кој 500 евра? 500 евра, не иде. Кеш е презенеш. А, иди. Платен и надплатен. Разбираш? Личи ли да? За угол, нека. А, и тоа працуваш. Гледам дека си се навикнал да не ти бега ништо. Се приметуваш. Не бол ти падно е денето, нема за врага. Опрезен, опрезен си. Дори и шпион имаше цела година закачена. Привезот, ама знае. Шо тоа? Забарава. Боже, ти си го избрал, без да ме браше си го повлече, прво ми каже, викам, не ми треба, ти си го взема. Без да, така беше. Остави, викам, оке, процена. Не, ова си го заклучил сам, тука ти е грешката, пошто заклучоците, секојаш си ги мислиш сам на своја рака, никојаш не гледаш двете страни. Не кажа. Е, мојата да ти ја кажам, те интересира за Бараван. Бараван доаѓаше кај мене дома, значи нон-стоп. И викаше дека има проблеми со Сашо, му претура палишта, не го сака, ти не си го заштитувал, не знам што, немал кај да спие, станот на мајка ми и татко ми му го дадот него и на папата. Значи, другата страна од паричката е ова, тие спија во мојот стан. Откуда ја знам, ама тоа не е друга страна на проблемот. Сега слушам. Точно е така, не го заштитував, ама заради тоа што капките знаме како не станува. Дечкото... Дечкото е навлечен на кокаин, на жалост. Шо напри човек? Кај стигна ме избука. Дали разбираш? Че кај стигна во градот? Марко доби метак од албанците од Белишта, тој одеше тамо телефонот што јас сум му го купил службен, го заложуваше за дрога. Разбираш? Па се. Човекот последните два месеци беше секој ден или втор ден на инфузија. Дали ме разбираш? Не можеше да издржи веќе. И јас му реков, дечко, ти си наркоман. Ти овде не попаѓаш. Оди си во Струмица и лечи се. И така завршив неа ситуација. Све што си чул од него, било намерно кажено, да го чуеш. А си чул многу. Сега,
Дай бе да правим искрено мое. Айде бе, айде бе, знам шо мислиш, шо съм чул. Све што си чул да знаеш, сум сакал да чуеш. А немам ништо, тоа вистина. Ништо не е посебно тоа. Шо да ти кажем, ништо посебно. И моментот која го земам, која го земам со мене кај Сашо, ми е мојата најголема грешка во живот што сум ја направил. Разбираш? И тоа погрешка се деси. Он беше доле, ај ке дојдам со тебе, ја како да мој, ај викам, ке го земам. И тука тие виде веќе работата каква е, така? Преку него. Ја знам конкретно до каде отиде на работа, кога дојде Филип кај мене, препорака на професор, што ќе се прави со Гора. Тука веќе ќе стана се јас. Тука, не претходно, не. Знам кога јас верувам во Господ. Нито сум викал што да ми дава репорти, знаеш, не им треба. Оди не сватиш. Синот си на човек, ти готово. Така сум гледал на работите. Живе, треба да влезам со првиот ми пријател во нешто да договорам, зашто сум можел да ја порано да договорам. Не сум се... Да, ама никогаш не е касно да знаеш. Пошто работите се уште не се отидени... Како и се во животот, согласувам се, да. Се согласуваш дека не се отидени у недоглед, така? Никој пат не, ама работа. И аз знам што чувам, и они знаат најверојатно што чуват. И тоа е така. Ама се думавме со професорот долго време што да правиме пред да почне. И беше тоа дека треба да почнеш. Да, ама професорот ке завршил ковчег, брат ми у запор, а јас и ти ќе се конфронтираме. А тоа ќе биде разликата. Од целата работа. Ако мислите со професорот, дојдете со глава, бидете слободно. Само да знаеш дека, еве, јас сум ракат, јас ја нудам. Вредно е за размисловање се. Кажем така, сложна работа најдеш, кажем не е окей. Не, како да кажеш. Јас викам тестираме прво. Треба да се размисли. Дали имам влијание таму, дали немам влијание. Значи Груевски го бришиш од сите списоци политички. Он повеќе не е политичен. Он има задача да ја одржи партијата и тоа му е за ние, што треба да го направи за партијата. А вика за народот, за ден, атом, не знам што. Тоа е политика. Народот нека цени која вистина е поприфатлива, дали? Така? Не на крајот, народот ќе се донесе од нивата ние како и да планира. Не се излежа, народот ќе си гласи. Ако се продаде, нека се продаде. Ако нешто подклекне, нека подклекне. Ако мисля, треба да има проблем, нека има проблем. Фарно, наоборот, наша, негова контрола. Тоа на крајот народот треба. А нашиот народ знаеш како? Така, генот му го знаеш, менталитетот му го знаеш. Но суштина е да смириме работата. Што значи тоа? Ајде малку се да поразговараме на тоа. Што значи да не вадиме повеќе ништо? Тоа значи цела оваа ситуација околу видеа, околу бомби, околу заебанци да замре, околу твојот кривичен проблем на татко ми, на мајка ми да запре, да се легнат работите и да се одиме избор. Нека почне таа кампања во мир. Со нови луѓе, нови идеи, со еден голем компромис од наша, тоа е со твоја страна и на татко ми, и наше повлекување. Да нема судим никакво. Ние кога употребиваме како опозиција, ше што имаме против них, власта ќе си продолжи да се контролира? За кого ќе го употребиш тоа? За кого? За никој Груевски. Абе, не мислев. За Сашо ништо, еве. Може ли така да зовам? Никола Груевски, еве, јас ти кажам, мртов германец. На мртов германец да вадиш пушка, джабе. Не, така се... Губиш. Губиш, како Зоран Заев губиш. Пошто он внатре во партијата е уништен. Он има задача да си, значи да ја одржи партијата, да го заврши мандатот. Он реден конгрес и он си оди. Он не се бави со политика. Ако се бави со политика, го имаш. Така?
Ама тоа просто избори тоа ќе не. Избори нема да имате во декември, тоа да ти го кажам исто. Кажи така работи да знаеме да не, како нема. Па ти си со американците, ние сме со англичаните и така да англичаните знаа стално први. Англичаните си? Да. Со англичаните. Не, не американци и англичаните заедно да ме бомеки ти сега, како да? Шо ти кажа? Така знам. Погрешно знаеш. Се покажа до седе га погрешно знаеш. Викаш све знам, у ствари многу работи ти избега. Не, никој не знае се. Јас. Тоа се твој избор и од татко знам све. Е, не може, јас ти кажам, никој не знае се, кој може да знае се? Шо викаш ти за ова идеја? Да не вадиме за Сашо ништо. Општо да заврши све, да нема реципроцитети од наша страна, нити од ваша. Од ваша провокација ми. Јордана, миле, ќе влезете ли у затвор? Не и дава, ти ни. Е, тоа е силата на помен, треба да сватите ви. Вие со да се на се научени само да дадете некој. Абе не даваат никој. Треба да има сучок и ги осуди. Така не? Зошто не се охрабрате колку суди има? Колку суди има да? Еден ме да рече, јас сум со Зоран. Кај бе? Чо не излезе јавно? Не вреди без доки. Значи да ги уништиме семејствата наши поради некои, никој, духови. Не се луѓе ова, свати реген. Дај си во бизнисот, политиката. Па Бранко, ти работи твојот човек, ти е гробар на СДСМ и политиките на СДСМ. Шо очекуваш ти друго? Јас го презедам през дес, јас го финансирам сам из нас. Тера и ќе бидеш глас. Никој ни Бранко не до... Ни ја одредам. Но терам сам. Јас ти кажам за... Ја заврши една милија целосна да Бранко има се. Како ќе заврши? Како ќе заврши? Како? Нема никакво влијање на СДС. Он не е влијање на СДС. Бранко? Зоки има ур. Ти има влијање Бранко СДС. Много го поценуваш човек. Ја само едно му викам на татко му. Да не излезете на крај, вие тројца заедно. Кој тројца заедно? Ти, БСА и професор. И татко. Знаеш зошто ти го викам ова? Зошто размислувам вака? Затоа што јас која излезе татко ми, затоа му реков првиот ден, кога дојде ти во пет и пол. Јас и он се видовме половина час и разговарахме. И му викам сега, ти искочи здрав жив, ја ќе мојава мајката на баца. Он кој ми се сосна, ти, вака, така, кој си ти да мислиш, кој си ти да деловаш, кој си ти овако? Е, уште 10 пати други сум му рекол. Ме одвракел назад. Зошто е тоа така? Заради тоа што не се отвара фронтови на цел против цел свет. Кој цел свет? Он е ручњак. Ти си ручњак? Да. Или американец? Кај припаѓаш? Американец. Американец? Тоа е чадорот. Чадорот? Не сме под чадорот. Чадорот знаеш ли кој? Кој е? Англичани. Кај се деме во матер, не ја гледа, ништо. Не можеш да ги видиш ли ја? Еве тоа ги Александар и ти вика, слушай, ова треба да застане. Ти си вреда поразумен на татко ми. Татко ми е посок, не моментално со него не се разговара. Боже, ја кога сум професорот, бе една сериозна работа, така? И сега да договорам нешто друго. Абе, сериозна работа, сега ги ти кажам колку грешки направи ти. Колку пати мене ме излажа. Што ти излажа? Приоритет. Приоритет твој на СДСМ беше да излезат мајка ми и татко ми на затвор, така? Ти ми викаш дека за мајка ми шузе за притвор треба да бидам благодарен на Трајче и на Вице, така? Не, човек, како, зашто? Јас преговарав со Сашо, зашто? Ти потпали. Ти преговараш, ама не се договори. Јас се договори. Он е седо. За татко ми. Решението на Панчески, што го подпиши.
како беше поставена комуникацијата меѓу вас? Кажи сега. Кажи меѓу кој комуникација? Меѓу тебе и Саша. За професор? Да. Не ме излаже Саша. Се ја го освободи професор. Да, но овие не се жалеа, така? Како не се жалеа? Се жалеа. Се жалеа, жалба по професор. Решението го трна ли на станати? Го прифатија во судот, така? Не, го крија ли? Се жалеа кој јавното обвинителство го прифаќа предлоги. А тоа се да се кладиме пак да изгубиш. Не се клади. Дека нема жалба, прекршение. Нема. Како нема жалба? Нема. Се смена само председателот на судот, на клиничниот совет и заврши таа програма. Таа етапа заврши. Прва работа, што ме излезе? Приоритетите, дека ти е семејството моје да излезе на слобода. Тоа е прво. Како ми викаш? Не се враќаме во собрание се додека не излезат мајка ти, татко ти и брат. Гора, така беше. Влезе во собрание. И тука јас веќе видов дека ти у ствари сакаш, али не можеш да го направиш. Дали имаш притисок? Дали некој друг го води со тебе? Не знам. Разбираш? Али ти влезе во собрание, се слагаш? Стај се на моје место. Мене договорот е покасно. Се сеќаваш? Договорот? Јули, договорот е 15 јули. Не, вие влеговте во собрание. Септември месец. Во септември? Се во септември, решено на 15 септември. А пред тоа? 15 јули постигнавме договорот и не влеговме. Ама ти како ми рече? Се дури не излезат, нема ни договор, нема ни влагање парламент, нема ни инструкцијата професорот гледа да се договориме веќе. Значи вие тајно комуницирате, ние не знаеме. Адвокаторио, зошто? Е, па гледаш кој е крив, не е Александар крив, кој е татко ми крив, пошто крие од мене. Тоа е цела работа. Тоа требало прашањата кои што ми ги поставам кај консултација, ти ги проверували секој пат со тебе, тоа што си го прашал. Ако си го прашал, тоа и тоа би ти го кажа, зашто? Сум прашувал кај Филип, до тука сме дојдени, деко одиш во посетата. Праше го за овие работи, да даде нацок ја прилика. Ке не ги знае сите детали, ама тоа, основно тоа што го знае, не кажа ти, тоа живеше нацок. Океј, кажува, не кажува. Насоките за се осо од него. Специјално јавно ја не послал, знаеш, много добро, бе имаше описание, пише бе до тебе. Така беше? Кој па ги ја тие насоките? Ме избрижа мене, со мене не комуницираш. Не знам зошто, али добро. Ја бе тој лошо, што стално дрско се понаша. Ама сега ја да го знаеш другото лице моја. Овде нема глума никак. Ма разбери? Овде е тоа. И една маса. Шо ќе правиме понатаму, од вас зависи. Не од нас. Тоа е твое мислење. Многу често бев на... За тоа што мислиш? На куршумата, пичко мата. Тоа го мислиш така, пошто мислиш дека си многу силен, знаеш? Не си ниќ силен, си многу ранни. Ја сум многу ранди, многу обичен. Што не е типично за политичар за врат на власт. Премногу сум обичен, премногу да оставам, тоа ми прави многу ранди. Ниш воопшто не се чувствам на власт. Тука до сила да работиш. Луѓето ми направија цело зло што можем јас да го помисля. Не, не е така. Не ти направиле зло. Ти направи, татко ми направи, они се бранеа. И тоа е сасвим нормално во природата, да се човек брани. Кога е нападнат. Вие дојдовте со идеи, со заклучоци, или што дојдовте? Ало, бомби има. Па јас тие бомби ги знае, Сашо ги знае од 2011-та на ово. Знае све. Разбира? Ти одите го уценувате. Кој му ценува? Што се му ценува? Е, па да е тоа го боли на татко ми е. Вака и он ми разговара исто ми зборува, разбираш? Ти се му ценува ли ништо веќе? Точно да, фатени се во криминал, ненормално. Има мањаци, има педофили, сами од грузки бисексуалици. И тоа Палчо го пишува на остоба го се приметил. Си приметил? Да, не пишува. Пишува?
Виктор напише убава колумна, каде што Зоран Заев не се анулира. Таа колумна, која пишуваше? Кај што се одија? Сега, пред 4-5 дена. Не се наше добава. Ако тоа за Жирновски? Не, не, не. Жирновски ќе си пати. Он со мене си има директно проблем. Добар ден. Само да ве поздравам. Поштовање. Поштовање. Празни ја преди. Да. Сега само шо лего ми речи момичко, дека бихте како попече. Сака свака да го расиче, да го... Да, може да. Испече, за да не ви остане крва. Долго време. Хвала. Хвала. Кај гледа по рацијата имаш, чисто прямо, кај гледа дека... Паќа решава. Зоки, како идеја ќе запре. На овој начин и на оној тоа ќе запре, да? Зашто не знам јаке гласи, а зашто биде безбедност? Како да знам јаке глас, кога немаш ритм, како ти знам јаке? Ај. Кога нема ритм? Ти, како индивидуа, имаш ритм. Сега сам, како партија, нема ритм. Народ, не ми сака. И како зборува, како ти е задојните во народ. Ке ти треба меден ден, да знаеш, и тоа много видиш. Колони и луѓа ке ваш кај видиш. Редици. Не се залетува и не е така. И сам знаеш дека не е така. Добро, знам дека е баш така, што кажа. Не, пајде, оди не. Што сме не, болни сме сите тук у државата. После ова се. Ке се разочараш, човек. Преку гурат, шо ке се разочараме, бен ти народ, така. Ако тоа, после тоа, народ, одлучи да глас за вас. Стар, не сте сакам да убија ништо на таков народ, да не видим некој. Не вреди да знаеш, не вреди. Пошто народ пак е глас. Се ке биде, знаеш како, Сашо моментално, да не е Мијалков тамо, јас ти кажам дека од сега само нема да остане ни сам, не разбираш? Ти има граѓанска воја, ќе се суди народ со народ. Он ги менаджира сите работи. Овој другиот нема три чисти углада, да знаеш. Ја не знам историјата моја колку ја знаеш камо и него. Значи, јас сум пораснат у Скопје. Не разбираш? Ме знаат сите, се знам со сите. Ти имаше поинакво сваќање за мене. Ги слушаше тие во партијата. Дебилен сум бил, психопат сум бил. Не друже смел да каже таква работа против тебе. Смел да каже. Живи децата, тоа е златни деца, како тебе, твоите ще се златни, не ме заебаве. Не смел никој. Та дојде... Добре, зошто не ми веруваше? Мене го веруваше на Чавуш, пример. Шо му веруваш на Чавуш? Шо му веруваш на Чавуш? Ај кажи ми, шо си му веруваш? Како шо си му? Кај имаше на Чавуш од снимки? Какви снимки во тебе? Кој му ги даде? Снимки на Чавушев. Чавушев може да има само еден мал дел од снимки кој преведува од албански на македонски. Ама ги имал, зашо си му ги дал? Ово партијата беа. Не сум ги дал извоен и дел за да може да ги преслушат и да видат што е дали ахмети. Како? Требаше да бадам, да пути со кој беше изгледу за вајн. Дали ахмети, јас ти го уништив, бе, човек. Јас ти ја уништив, ти ја поделив дуи, преку Рафи Салити и неговото кило. Што зборите ви? Кој Али Ахмет и кој Бакр? Те, јас не изведев ништо посебно против ми. Па не може да кажем дека јас сум... Ние го правевме тоа, заедно со човекот. И од Тирана пукаа бомби за таа Мехмет и ова. Кој Зоран Божиновски и кој Бакр? Што е жртва на јадни? Во тој момент, кој излезе Термире и Лусе, пропаднаа плановите да се направи ново мнозинство во парламентот. Со кого ќе праиш мнозинство? Со Дуј. Пати ќе праиш. Со Дуј со ДП, не бе, со дјаволот, ако треба да падне зло. И кој е зло? Зошто го гледаш како зло? Тоа зло си отиде ве тие. Кој ги е? Дражио. Шо те? Ти, татко ми, целта ја постигна. Нали ме разбираш? Целта ја постигнав те. Здраво живо. Вие ова криво, ништо. Ама машината му работи. Ова ти е као некоја добра кола која ќе направи судар. Целата е сгужвана, ама моторот функционира. Е, они имаат мотор, имаат машина, имаат двигател, имаат Сашо Мијалков и одат напред. Решаваат се. Сите фронтови од страна ги решија. Ги затворија. Има остана само ти и се на тебе се концентрира.
И се ваше е како ќе терате. Одлугата е само твоја. Значи, татко ми е на раб да ти каже одиме. Ти треба да го повлечеш по тебе. Ако ти му кажеш, професоре, дава сила, вакви да. Да, загрева. За овие ли ги жертвуваме се, за овен народ никакво не ги. Те, што можеше се да биде на почини? Отидете. А да ве седнам ја вас. Да ве седнам от поново ја вас, вас од два, на маса. И да си кажете што имате да си кажете, да си ги решите да бъдете. А заминат от власти, да говорим за се? Не може да заминат, пошто не може да ги. Ви гледа у клиентелистичко общество? Бака държи на принцип от контрола се. Зоки, 10 години. Нека изгубам от народ, беше. Нека изгубам, защо време да изгубам. Нека народ отлучи, нека трябва да изгубам. Хайде, дайте по-добри проекти. По-добри проекти од нив. Да. Кој проекти држи? Како кој проект? 626.000 за мине за државата проекти. Не ме заедава. Ама за мине? Не им било, ама не им било убаво си отидоа. Не разбираш? Така. Овде шо остана? Овде остана Џганот. Браво. Ти се веќе со Џган да градиш општество и држава. Не можеш да градиш. А шо тоа е тоа? Ја одлучив. Добро. Боре се славам. Татко ми не знае зашо сме разговарали и сакам така да останам. Не, ако ти кажеш да кажам, ти кажам, ако не нема да... Ја како што гледаш, не сум му кажал ништо. Нити заканите твои, нити муабетите, јас и ти што сме ги правили. Ништо му немам, нити покажано, нити кажано. Ништо. Не заканува. И се заканувај со празна пушка. Не разбираш? Кажа верувам ми дека ти е празна пушка да чуј. Чеши се што се заканувам прво кажи ми кој се биде мој закан? Па колку пати на фалшо му викаш? Бура доаѓа, ке ова, ке летат глави, чувајте ги главите на Виктор му викаш. На бедните вие главите оти за друге бурата. На бедните главите. Така? Ти ги нам си игра со тоа страна целосно. Да стигат информациите, што работа на мора да се оди да ти оди затоа што на фолирањата му дојде крај и треба сега да застанеме и да одбереме страна. И сега разбер... одбереш да одбереме вомра страната? Не, јас се одбрав. Значи, мојата страна одавна. И кажав и зошто. Затоа што мене сега сема не ми значи ништо. Тие луѓе, тие манипулатори, интригаши, не луѓе, мене ме уништили. Јас сум застанал кај Сашо. Здраво. Сега кога доаѓа вакво невреме, треба се извадат маските и да кажеме кој каде стои, така? Треба да расчистиме за закана цела прајна. Шо реков јас на бедните главите од тите бура, пати тука моите луѓе, како палчо е здеш да се мене. Точно критички е натворен, сака по себе една партија. Критичен е према тебе и во право е. За некој работ и јас се согласувам за неја. Океј, јас не согласувам и нема проблем. Зошто не? Треба да изчистиш, воле, тоа е твое што ги правиш. Ти сам каже, дека ти ја финансираш, тоа е твоја партија. Не, не, ова, кога се ставува, јас не беза да бирам. Тоа што бедов некој да се нафати, мислам, паќа луѓе, там, 2013. Треба да се одреш што немаше никој да се напути. И кој луѓе? Летото 2014. Една година кога сум веќе председател.
Тоа му е грешката. И јас му викав додека Сашо, он додека те лежи. И види кај не донесе се до тоа. Што викаш ти два неуспешни атентати. Да сакал Сашо, да те убие, ке те убие. Да биди сигурен. Премногу го правиш Бог. Абе не го правам Бог, јас го познавам човекот. Јас го сакам, може ли да бидам Сашо? Види, Сашо е мангуп. Ало, човекот е мангуп од улица. Он има поштовање кај нас. И јас сум од улица. Нормално дека има поштовање, има респект. Човекот се покажа. Разбираш, ти одиш против хидрата. Хидрата не можеш да ја уништиш. Една глава пресеши, две ке пораснеш. Тој има дупло повеќе пријатели од тебе, него непријатели. А ти имаш дупло повеќе непријатели од пријатели. Ама какви дези ми базираш? Не верувам да се ти дези. Ама не верувам да не убедиш во тој работи. Не сакам да те убедам. Јас ти кажувам, јас како гледам на работи, разбираш? А ти ќе бидеш изненаден. Знаеш, многу работи кога ќе ви се случат, ќе бидете изненадени. И ти, и татко. Зарам, тоа што се случи за сега. Ама не може да го издржате, не може да најдете. Што и да, не ќе го издржите. Пред влас 10 години сме кога си одах луѓе. Ама доволно, што ја жена да ја добавим, тя сме не за 10 години. Абе, треба избори да има. Така, ќе одиш ли на избори? Ќе, 11 години одам на избори. Се некој не направат нешто што е стварно. Ако за народ, дека не треба да ми изгледа. Дека се заврши работата се. Тоа што прави, тоа заврши за мене, не се догадава, не? А тоа тело на кој се направи, ќе се стере работа. И одиме стварно на 11 декември ми изгледа. Вие сте стварно убеден на избор. Како ќе го ми изгледа? Немаш рейтин, како ќе го ми изгледа? Дори човек нема рейтин. Немаш рейтин. Пред Груевски вода на рейтин. Груевски е индивидуал. Окей. Домор има 25,2. 21,6 има СДСМ. 4,8 има шарена коалиција. Кажува шарена коалиција ќе гласа. Да ти еден народ, да ти еден. За која да шарена коалиција му постоја? А ти ги створи, бе? Окей. Ти си крив да за гора. Ове 4,8 тоа ти е свој камен у глава. Еве ти го увлада напред. Джаги ги ти гласа закони за Домор. Ти пак нема да имаш пасенди. Шарена коалиција, тоа што ја води, е моја. Левица е. Ооо, здраво живо. На тренинг ли си? На тренинг? На одмор беше ли? А, правда. Е, па, ајки пи има кафенци ки ти зова. Поздрав, чао. Та шарена коалиција, као и левица исто и сите други, што ти ги ствараш, че вештачки ги ствараш. Левица не е стварена. И после, од Сириза, директно, пар екселанс, Бранко масло, рошавата, свиња, има замешано прсти таму. Тоа е негово масло. Левица да ја остане се да сме. Ја го видов Здравко, не го купати. И го пробалив дека, тоа Бранко се... И му ги отвори почите. То разговори некој од Бранко, на баката. Каков човек е и човеков се приклонува према нас. Разбираш? А шарените, ти се твој камен. Не, се приклони према нас, не прави за лапи на тебе, за да му... Не, јо јас ке му кажам немате. Граѓанските организации, тоа што е финансирано од Сорос, студентскиот парламент, други, се мојдни. Ама кој е студентски парламент? Кој студентски? Шо направихте? Вие подпрливте кај студент? Така? А колку имаше, колку имаше енергија на почетокот? Имаше енергија кај студентите, така? Спласна. Кој ти направи тебе имаше Тројански конј? Твојот Тројански конј во СДСМ, ти е Петреш и Лево и Оливер Спасовски. Сакаш верувај, сакаш не верувај. Тоа си е твоје. Мој да ти кажам. Пошто против тебе лично нема ништо. Дали разбираш? Ова е политичка борба. Првите со работници ми кажуваат дека ми се први издајќи во партија како во човека. Не да мене како што ја ти кажу. Ова испаѓа, знаеш како да ги оставам лигата, мислам, какви избори за рони, за тера. Зоки, нашиот народ е подкуплив народ, сват. Ке ги удри се на вреќа пари по глава и он све ќе прифати. Разбираш? Ама тоа ќе одлука на народот, не мора јас да донесам таа одлука. Која одлука на народот, кажи ми, како одлука? Не, окей, ќе одлучи да се подкупи, да си го подаде газот. Но окей, барам, ќе видиме народот. Да, ма ти ќе изгориш. Разбираш? Што ти избираш? Како, зашто ти избираш? Еве ги губиш изборите, така? Немаш договор никак. Завршено политички, чао, кучи. Како завршено? Ќе одите затвор, бе? Ако беше, ќе одите затвор, те мара од... Ама после ќе барате, после джабе ќе. Сега има рака, дај да затвориме све.
Значи до крај на живот, до крај затвор. Немам проблем. До крај. Ке чепна дете, ке чепнам дете. Разбираш? Ке чепна фамилија, ке чепна фамилијата. Ај ке видим, да се одлучи кај. Ова е задње да знаеш, што доаѓам ја, си кажувам, ова е последно. Ако е, занимно е заминување од вас, тренен сум да разговарам. Ако не, не. Дали сме со професорот Метов Бурбајче, верувам, истина, што е ова тога? Значи, ако се тоа готвам, стварно да разговарам, не? Стварно, постои стратегија како да се организира тоа целото, како да биде безболно, окей. Okay. Стратегија имате вие, но имам и не стратегија. Дали се спомни, че ти е рейн преготов? Ај, не оште. И до мене. Ovi je od mene ostani. Neko sam. Sve posutom. A, tako, nek se stane tuka. Dobro. Vi ja gledate samo vaša da strategija. To je... U nešto verujeme, da možda najkako. Znači, čovjek, ako trgne protiv toga što go verova, e, ben te zašto postoji. Eve, tebe te razbiram, veš. A ti ko mi ukaže ova, jas ko bi bil drug čovjek, a ne to je što sam kaj nacrni, što je branio. Терај си, терај си. Не, верувам, ти веруваш во тоа. И терај... Вели, јас колку те ценам, е, значи. А што те ценам? Го ценам и татко ми. Ви дадов време, ви дадов простор. Што ми дадов? За многу работи. Ке ги правиме во друга прилика тие работи моја. Значи, не изреагират никако. Не разбираш? А страна имам. Та не јас... Мојата страна си е таа. Ја не ја менјам. И окей, тоа е за почит. Ама ти не ми почитуваш ти мојата страна. Не, ја почитувам. Страна не верувам во тоа, да ме бе мајката. Дај до крај да си видам. Ти да се поварам грешка, сум верувал. Не сум со добра проценка. Ти веруваш во тоа и сакаш со насилие да се дојде на власт. Горе. Го прифаѓам, али да знаеш дека има и контра насилие. Има да биде само насилие од ваша страна. Има насилие од друга страна. И крај оди тоа, пак ќе дојде дена, кога ќе се ќе треба да се немера маја. Нашето насилие, кое е дефинирано, а они што направија, не е нивото насилие. Цела фамилија, апсо, тргате, затворате. Тоа не е. Јас му кажам на тоа кога ќе се случи. Му кажам. И му реков, ќе завршим на сите во затвор. Бери го паметот, оди, кај чуе. Јас не можев да му кажам, не, слушай, јас осашувам јако се знам. Ние јадеме заедно, ние се да комуницираме по телефон, ние се. Тоа не можам да кажам. Ама дојде време кај што морам. Ме разбира? Морам да му го кажам, не му го кажам. Како го прифати, јас знам. Затоа и се тргам од дома, фирмата му отстапувам на брат ми. Значи, јас и тој сме расчистени, али од почит од него, ја морам да дојдам и тебе да ти кажам. Господине, за јас имам страна. Така. Колку и да видам, јас се разочаран от тоа. Не да си разочаран, знам да го ти. Не, јас сум разочаран. Не нормално се разочаран. И шо е вредността? Значи, ова целото ќе ме наведува да размислам што сум во друг правец од тоа до сега што сум размислувал, ама во полза на на твојата цел, на твојата група, на твојата определка. Која синот на професорот го руши се, ја зазвал другата страна. Шо бара на ова? Кој да, и молча. Не зборувам. Молча, не сум некој да збор. Кој бе дружи јас друг ќе обедувам? Кога јас верувам во други вредности, а тие се. Кога ќе дадеш збор, треба да го оствариш тоа. А сада со мене не е така пати. Владо Бучковски беше премиер. Колку сакаш да правиш за себе само моја век, јас може да гарантирам за мене. И за тоа што сега сум дава. Ти ќе и донесеш ти луѓе на глас. Тие луѓе дојдоа во техничка влада и на конзорциум на полиција во СВР Охрид станува началникот и вика: Господине министре, морам да ви соопштам дека имаме голем проблем со едно лице Александар Вершовски. Се изненади. А што тоа? Се бави, вика, со многу валкани работи. А тоа му го вика Зечевиќ да го каже. Значи, хајките против мене ќе продолжат.
Како е мене 10 години од младење на бомба, влакна ми фалело од глава. Ти се прашувај ми? После затворот мој во Скопје, кога бев во Идризов, повидов колко е немокен татко ми. Ја реко, што? За кого веа? За кој се крстам? Ме фрли кај Чакала, кај Красничи, кај Макеруара, кај најголемите терористи кои тој ги уапси. Како поминав, јас знам, со два ножа тамо, другарите около мене, и седиш, пиеш на трне. Не респектирам. Респектирам причини, зашто? Има многу причини. Ali ostajemo drugi to se zove, to dobro li je? Vidim, ovdje ljudje kad si odam. Ovdje ljudje se nenormalni, znači izbjegava šina. Cijelata nasoča koja beše dadena od Anglija, kajda vodat rabodata, posljednite dve godine izbjegava šina. I ovdje ljudje kad si odam, vidim, milo mili silom. Ti ne treba ništa da praviš, ništa. Ovdje ljudje. Ама ќе даде другиот домор и он ќе даде. Ей, пати, българатирам. Може, од овој наш народ се може, не викам не. Секој пат сум ти давал коментар, ама сакам да го видам народот. Да гласам. Договарни избори, да се изјасни и да кажам. Ајде да направи една анкета. Читувам. Да ти давам една сугестија, може? Ајде. Направи една анкета од СДО само. Која е првата бомба на ДНД? Колку од луѓето да види се сеќаваат на првата бомба од ДНД? Да, кажам која беше. Да. Кој беше датумот и која е прва? Суштина. Малко народ се сеќа. Така ли? Така. Значи ти веќе си ги уништени со тие бомби. Сашо го смена, ало? Го смена човек. Значи нивното, нивната икона ја смена. Така? Шо сакаш ти поголема победа? Кога тие луѓе проекти ги немаш. А, треба си ото власт да биде по-голема победа. Не, треба да ги смениш со проекти од власт. Да им по-добро на граѓаните, некој одлучат на избори. Ти имам по-добри проекти. Ако имаш, ајде. Епа ќе се политички бе, зашто со сейшери, со межери, со ова, со... Не го стопирав тоа. Он ме продуцира да тргнат ваквите работи. Зашто? Кажи ми што сакаш да престане, да престане. Друго нешто друго, ако винце, ако сакаш нешто. Што да пием, некој сок? Океден, чај ме. И ве чај се, еде, да ве чај. Много сум подоем от сомата. Имам хелио, бактери, мојам чај да пием. Да ме имаш една кофта. Много мака видов со стомата, дори задниот месец дена. Невероватно нешто. Ние можеме, да бил ти власт или негов власт, ние пак можеме да работиме, да комуницираме, да имаме еден однос, ме разбери? Без разлика дали е баба на власт или со досад. Гледај, нашава ситуација да е стабилна, ме разбери? Пошто ќе ни се сикат сите, да знаеш, никој нема да не помене. Најстабилна свет беше и мојата и на професора. Беше стабилно што ми требаше, така? Јас ти ветувам дека, ти тврдам, дека и се уште стабилно. Значи, татко ми се крсти у тебе. Ја му викам дека тоа е грешка. Треба да размисли да пресече. Доста е, да, крсти се у зај, заштити го зај. Немој да го остеш ни звода. Заштити го. Ама не на овој начин. Со бомби, со сеќе и со... Сега веќе знаеш и смисла да се изгуби од која се престана, сега пак да се почнува со тоа. Кај ќе не умре? Сега што према Дроговица? Абе, знам нека да. Знам бе. Ти се сликал, снимал. Знам бе, че... Thank you.
да правим се, ние ќе ги решаваме работите. Ова држава нема ја. Овој народ. Дај да видиме дали вреди. Јас верувам обратно дека треба се направи се. Направи проценка. Да се помогне на државата на народ. Направи проценка. Ке видиш дека нема вреди. Не вреди. Стави на бел лист картија се. Бенефити и изгубени работи. И работи што може да се изгуба. Добар што сум. Добар? Добар. Зарем, не се измори веќе, не те измори, а сите овие не се веќе се. Друже, треба да е тук на работа до кај. Кој крај? Крајата на изборите. Кој крај? Наш крај? На изборите крај. Политички. Јас сум за тоа, политички крај. Сега ќе ти кажам и друга информација. Последните избори, ќе има уште едни избори. Причините за тоа ќе бидат американски. Тие ќе ги побараат, ќе ги захтеваат. Затоа што сега сама ќе изгуби катастрофално. Ти нема да ги признаваш изборите. Нова криза, нови избори за 3 месеци. Ако сега се не изгуби, да заминавам политиката, нормално е тоа. Како нема да ги признаваш? Няма, замини во мир. Ако заминуваш во мир. Зашто Зоран Заев оди во судот. Не одат овие. Зоран Заев оди дома, после го прашува сопругата. Што направи? Големи ми се детца прашува. Така? И плаче мајка ми се тоа. Е, зашто тоа да не се заправи? А не се зашто затрава да не ише до сега, зашто? Они до сега не го заправи, напротив го интензивира. Сајавото тоа што ќе направи, ќе повреди многуца. Сајавото на тоа драматичен четак. Пак и тоа ќе биде грешка. Орце ми го чепка за исто. Море, мането мани ми ќе ми да. Да ти ја кажа мојата историја с Орце. Јас бе дете на Орце Коруновско. А Баже, неговиот Шура, што жена му на Орце, ама, му е сестра на Баже. А Баже ни беше тој поголемиот што не шеташе, не лишеше, знаеш. Гледавме од него, она ти работа. Значи, јас се знам со ти, со таа фамилија години. Разбираш, години. Што ми требало, завршувале. Сум нема проблеми. Доволно ми беше мене, аз си седам во струга, да си работам моја да работа, да не ме чепка никој. Вие дојдов дека Падобранска бригада и сега стои. Направите хаварија. И добро ти си живееш ова, народот па ти плаче. И ние не треба ништо да правиме. Јас ти кажам дека за овој народ не вреди. А ти, ти немаш виден зор и затоа се тупаш угради народот на еј. Немам виден зор. На милион и пол, милион и 600 милиони евра казни му плаќа. Па имаш 200 милиони, шо? Кој има 200 милиони? Шо се милион за 10? Кој има 200 милиони, имам 8,5 милиони евра капитал. И 7,5 кредити. Значи си богат. Велија падна у затвор, 30 милиони кредити, 20 милиони имаше капитал. Ти имаш милион и пол плюс капитал. Милион. Ако ти се вратат тие пари, не ли си на суд? Што сум на сега? За тие за казните милион и 600. Не се врајќа тука протекција. Како не се врајќа? Бесконечен протекција, тој не се врајќа. Еве, ја ако ти ветам дека ќе... Нека пушти решение, да? Финансовата инспекција, приватно, мислам писмено решение. Писмено. Дека во општина Струмица прекинуваат сите постапки на контрола и не е пронајдено ништо. Добро. Ќе да запишам.
Значи, да се пушти решение до Община Струмица. Струмица. Од која институција, кој сектор? Финансова полиција. Дека ги прекинуваат сите постапки на контрола на Община Струмица. Дека ги прекинуваат сите постапки на контрола, контрола врз Обштината Струмица. Да, Струмица и дека све е регулано. Све е регулано. Све е согласно закон. И тоа е така? Све до сега. Подлагат инспекторите до мене, и разговарам. И дека све до сега видено и проверено. Да. Е согласно закон. Е согласно закон. Сега да запамтиш кога ќе дојде ВМРО на власт, на изборите, кога ќе имаш мака на Александар обрати му се, не на Зоран. Не разбираш? Мене побарај. Не бе, да, да. Ти си ВМРОвец. Јас си професор кој е СДСовец. Како ќе се обратам на ВМРОвец? Ако беше така, се обратив на Груевски. Ќе ти треба тој ВМРОвец, знаеш, не тюкај на мене, се уште. Не, кога ќе ти си ВМРОвец, не бојш на ВМРОвец, да бојш. Јас можам ти друг чест играм у живот. Може, може и професор, тук ќе веруваме се, што ја ти кажа? Може грешиме, време кога ќе покажа некој работи. Машки и заценени, кога човек ќе дојде и да погледне во очи и ќе ти ја каже цела вистина, така? Ќе ти ја каже, нема да игра педерски. Але педерски и према тапку ти сега, кога си имаш да дојдам преку банката, дънга-дънга, как ќе објасна професорот, каде си тие пари? Види, сите знаат дека јас и татко ми одавна сме различни светови. Сите знаат. Сите. Луѓето со кои јас живеам и комуницирам, сите знаат. А народот мене баш ме заблага. Јас ја гледам фамилијата моја. Татко ти. Татко ти, мака моја. Нека цени времето, викаме. Кој бил управо? Може на джин човек, да ти точите му се насолзени, тешко му е, пичко, мате. Тоа. Добро, веќе зази треба да има за почит. Јас почитувам многу рад, ти викам респект. Стафе бил, пределба, готово. Ти ми кажуваш детали, зашто? Мирни ме остава, си тера мојата работа. И готово, окей, го разбирам тоа, да сум дибек, разбираш, мислам, јасно ми е, зашто? Има спорна, ама да не мора да прават и другите тоа. Да. Сега ние треба да правиме нешто, ти зиди, ака веруше, ние не веруваме, само за тоа. Не, пошто, ако вие правите, има реципроцитет. Ема цело време го има, да го има. Шо ти е ново се? Ново е што јас ке се знам. Разбира? Јас ке морам да работам со са што знае. А ти не си свесен што се има ке мене. И јас треба све тоа да му го дам него. Разбира? Окей. Okay. Але како е окей? Okay? Не е окей. Okay. Сега викаш така. Разбира? А како? Која излезе по грешка бомба до Сакари Костов, кој ти дојде тамо во 11.37 минута? Каде бе човек? Мите Брилјан, така беше или син му, кој беше? Аман бе човек, не верувај такви приказ. Добро бе, ти знај дека знам само. Абе, жими господ, жими две деца, бе, никој телефон не ми кренал за тоа. Никој не ми направил муа бе за тоа. Ни Мите Брилјан, ти Хари Костов, ни Лучо, ни никој. Муа бе не ми направил за тоа. Добро, онда те магни. Не, стварно не ми направил никој момент. Джими, двете деца е значат су верни. Некој работи, а ето се помнам. Никој не ми направил момент за тоа. Дедо наум. Та? Дедо наум, додиката. Не шо да верни? Верник. Не, не и он дури, он е близок со Хари, Марија се тија. И он не ми направил момент за тоа. Например, окей, наш владика е Струмички. Да кажем, да не се уцијат. Како шо е он, како? Со сите бои боја, измачка. Не знам дали мине повеќе време со мене или со Сашо. А? Се гледа со Сашо, постојано. Да, не си знаеш, е. Ке не мири он.
Во дека да ги видам. Овке ми мири. Најдобро е за сите да видам јас што ќе ве смирам. Нема да се смириме, туку нашите реакции, јас сакам да везнам во позитивно. Немам намера да правам лоши. Имаш бомби до сега да користиш, шо? 35 на бред. Кој ти брани да ги користиш? Шо тоа на бред? Бомбите, шо ги објави? Не бе, човек, има други видови бомби, висите така, гледаш и они ги знаат, знаат. Кој излезе гатачката, веќе им е јасно се што има кај мене, ама. Они знаат, се им е јасно. И тоа, ако го има, мора да има и другото, и сега го знаат тоа. И тоа, опичко, матер, јас се грозам. Ама е му мајката. Не ми е намерата, јас мислам дека ќе губам ако вадам тоа. Те да искрено ти кажам. Но ме принудува тоа да го правам, до крај ќе е клинч. Ми се тресе жена секој ден тука воопшто. Денеска останав да смирам. Немој да го правиш тоа чуј. Кој? Абе они ме принудуваат, еве зашто ти викам нека повлечам се. Они ме принудуваат на такви работи. Од мене сите анализи и анкети ми покажуваат дека сега се очекува позитивна кампања. Да им понудам на луѓето се што има, да се препознаат за војнината. Се знаат дека no more secret, знаат се од тоа што одеа. Разбираш и не е нешто ново што јас ќе придонесам во убедувањето на народот ако терам негативна кампања. Не, позитивна треба. Ама ти си позитивен човек, не? Не, не, оке, ама ме принудува друг човек. Он ме принудува друг човек. Еве јас ти давам збор, ќе знаеш што правам. Знаеш што правам? Лудница правам. Значи не да заврши да не доаѓа. Тоа решение дека е завршено. Океј, нема проблем. Нема да го подготвам пакетот да тепам во тој правец и нема проблем. Позитивна кампања. Да не те напаѓа. Не само тоа. Нека ме напаѓа. Треба да водите, ако се грижите за народот и за државата, како што тоа го верите 20-та, дека народот вие сила, енергија, не знам што, и он треба да одлучи на крајот, вие треба да бидете позитивни во вашите искази, напади, да терате позитивна кампања, не негативна. Така? Да видиш и ти раат и твоите дома. Најчесто негативните кампањи, знаеш зашто се водат? Не заради народ. Оти месенджерот оди. Се води за да на противникот го доболе дршот. Ама се закине срцето. Па само... го умре, што ќе ти Не, не. Абе, човек, абе. Не го умре, бе, ма. Абе, душа да ми ја изводи и мене вече. Зошто? Да, ама си здрав, жив, тој седиш, јадиш, не се тресиш. Нешто им фали на нив? Им фали, но... Ништо не им фали. Ништо. Ева се, качи да тему како премиер са бајли. Со тројца обезбедување, со пиштоли, директно со кола на писта. Дујо, ај са, шо е поцепно да било? Не е премиер, не е председател на партија, што не е председател. Облегува директно на аеродром со кола, пријавува сите тројца обезбедување со пиштоли со се, од кола у авион, од писта. И знаеш тоа човек, не си помине регуларно, не си процедура. Бога не може да помине регуларно, затоа што ти, татко ми, мојба се, мајка да ух, пичка, разбираш. Ама Бога ми се не ми да бае, нешто не па. Дај, са шо ти имам комуникација со борт? Не, не сум му кажал. Не сум му кажал ни дека салто правиш у кабинет. Па ги доби бомби. Тоа не е нешто по. Види, ке сватиш јас како чеја сум. Значи, јас и ти, што разговараме, јас разговараме, јас и ти. Тука останува тоа. Не е уред. Ни, татко ми, ни, ни, бомби, како е ца? Шо да пари, или шо? Но шо ја потребуваш тие бомби? Кој бомби? Шо излега? Кој шо излега? Тоа е гнев. Со зелено светло. Гнев со зелено светло. Како излега тоа? Со дозвола. Со дозвола? Да. От кој? От чадора? Или от кој? Шо е бирко от кој? Ја да пращам ли дера? Абе, тебе може да ти ајде бега, е? Не, не, не ми. Што дозвола? Точно. Дозвола твоите, најмилно. Па, нормално. Моите, што им фалят. Цела фамилија на жена ми на работа беа. Така? Али помбо, за мина. Ама, за мина во подобар живот. Затоа што и таму им најдовме пријател. Да ги земе.
и да ги дигне до небо. За утре, за утре, нас кога ги ни падне газот, тие да ни помогнат. Јас им го направив тоа, со мојот пријател, што викаш Ваков Сагов. Направија свадба, се поздравивме, посакавме среќа и терех. Да. Само жива. И сега ти не стои подготвена? Направите нещо, ще сега шоци има други са. Да. Сакам нещо обаче. Да, шо има обаче? Нещо взели с мишен, уверен, че димичка. Измешам да се палатинка. А, благо. Ще рече. Че? Три речи има? Да, имам. Ето, три речи. Може и за мен, да. Наредни објави, парно немам намера да правам и затоа ти кажав нека повлечат се со решение, оти они ме продуцират. Јас верувам дека треба, да, треба да одам со позитивни компанија и ги оправам тоа. Ама, шо, гледам како ми плачи жена, што била символ за мене како мајка, жена, стручен човек, што кога сум бил дете и се секој ден се треса. Добар ден! Што правиш? Добар си. Дека ми прошет? Ќе пијам едно кафе тука, ако ќе се задавиш после сега ме намирате сам. Ќе отвезваме, добро? Не денес. Со другар сум, од страна е дојден и со него завршувам и заминувам со него и нема ко. Ќе ни звониш, ќе пијам кафе во општината, шо? Тука сум, е викенд, ќе пијам тука. Сега ми се јавеше за тоа адмирал од фара доле од Савела. Кој е тоа адмирал? Сави, што е фламинг. Фламинг? Да. А? Да, фламинг. Не, не знам да друже, аз не сме да има со Владо комуникација која беше у Фламинго. Тато и Владо исти се ресета, се цена исти се. Не, со Владо се дружам и до ден денеска. Тие се тие што му го купија пакетот. Владо, знаеш што е уше едно, сега Владо е пак, ај да не ти говори, питаво прикол, пак е на лотаријата Владо е ден. Да, на лотаријата горе, да, е глезе, на Манелто, со Астра, со Астра. Ше едно, сите са утријанци, све се тие. Така? И тоа е исто, преко Владо ако интервенирам, ќе успеам сега. Да. Ете другите не ги знам. Владо, зашто Владо ме флук Савиш, Савиш е у Фламинго, Савиш е много матица. Аха. Александар Савиш. Ја му стаих на Савиш, сега нека чета, сега Джоле, Джоле за Бугарија го се прео. И за тоа сега ми паши да... А дека отварат у страници тога? Сега го. Кај старата стоково на другата страна шо тоа? Да. Ај преко Владо ќе интервенирам? Окей. Податоци да ми пушти, само ми презиме на порък. Ти ми звони? Ай, вечер, до утре ќе ми звони. Само да немам, че се најдам, че бебе сум. У недела сум тука, цел ден. Ай. Само не прекинуваат некој. Аааа, ево виделе градоначалникот, во време на Скопје. Редко јас останам така. Дракире! На прошетка сте? Да, на прошетка. А, така, добро. А, така, ще завършим. Добро. Ще дайте. Само напред. Поздрав, хвала, чао. И само напред. И толкова е. Он го сели бе падал той и ке и родиш и... Много народ чека, дружи, а тоа не може да се... Да се промени за комбинација и за шеми, от сега само направо. Шо и да е, секој има право, шо и да е, викаш, не си, не си признаваш. На по-добар живот има право. Кој си прави свои филмови, си прави, не ли? Но какви шеми, шо шеми да влезе. Директора, бе, и вие пешачите? Браво живо. Добро си. Директора на Монопол, Срнички, мој се, Александр. Што правиш? Добро. Ти, пази, водичка, хапа, ти да ще разбава. Свъртаме на кај круг. Ово е, браво е. Браво. Бидете ли тамо? Да, убаво е малко. Тамо е най-убаво край на Македонија. И денес ти се врати, ти така. Е, па. А, ни аз съм. Тука пак и се видим на тия ден. И пием по едно кафе. Нема проблем. Поздрави да се месат. Поздрав. Чао, чао.
многу народ, трете да се не набрадотите, некој да откјар за време се, некој друг да биде кјар за време, така, за народ зборува, бе човек, да бати парче, лепо. Па е договорија, што? Да замени. Па разговарав ја за замени, па шо бареш амнестија Груевски и Ахметика имали, замени? Не си борал на право место. Не ни бара. Со Сашо кога се гледавме, тоа беше за пред мајката и за затвор, што беше ти информирав, што се гледав. Па све знам ја тоа, човек, дали разбираш? Сето тоа јас знам. Јасно. Од ти кажува деве нормално. Ама знаеш и каков мовец сум правил? Секој пат сум во принципелен на мовец. Па и јас не сум принципелен, да. Доа ја ми ти кажува. Секој пат принципелен. И тоа сум кажува. 10 години сте да говорим с орлите. Ама се е минливо и менливо. Ајде по полека, дајде да говориме како, шо по полека, чепор по чепор. И готово. И само трепка, се не кажува тука ништо, ако тој одлучува. А у друга страна, вика, ја завршив со политика. Готово, и си терам се бизнесите. Мачно е тоа, целото, ти не си свесен каде одиш, колку е неблагодарен народот. Окей. Тоа право е луѓе. Малко е така, дај се променива, малко таа неблагодарност на народот, јас да потрпам да мојата мајка на плит. И ездесовци. Епа ти немаше да јадат у Радовиш. Да, ти им викаш ќе одговарате, ќе ве апсам. Не е принципиално. А не апсеа, бе, човек, луѓето ми ги изапсеа. Па и мене регулација, татко ми, што да му правам? Ја му кажав, не ме послуша, отиде со главата в джип. Сега пак и тебе ти велам, пак не ме послушаш, пак се терате по ваше. Не бе, ве те послушав сега, така? Тоа е заклучокот. Заклучокот е тој, така? Нека повлечат се, со решение. Добро. Да ви јавам ништо. Видеа, видеа, нема ништо. Јас се грозам од тие видеа, па не знам како ќе живеам од тие видеа, ако ми зајава. Они знаат шо е за тоа така. Они преку други луѓе испрати порака. Затоа, но првата порака е испрати за Шейшели. Оти се слушна тоа пуста. Зашто ти беше дадено се работа. Новинари требаше да го пречекат Груевски, а му кажат, господине, Груевски сте били ли некогаш на Райските острови? И он ќе мисли заради сметки, заради такви работа. Се каже не. И от тука дробен, јо пичко матер, знаеш ја? Тенка рука, тунга, бунга. Да, бе, знам, татко ми го разкажува тоа пред години. Него има тоа татко ти не? Татко ми него има тоа. Стано си многу, значи, еј, човекот или е многу јак, или си ти многу наивен. Све е тоа масло татко ми, човече, Божи, свати едно. Не, друга линија, за како да ти кажам, не е тоа. Мене линијата не ме интересира. Его знам изворот кај. Изворот е телефонот од Никола Груевски. Значи, крај. Јас го знам изворот. Чим го знам изворот, не ми треба кој ти ги дал. Ич, нерелевантно е за мен. Битно ги имаш. Само не повија телефон. Не изворот. И од твојот фаворит Никола Тодоров. И од фаворитот. Ајчина. Блесаве, тоа е по-блесаве од Груевски. Јо, Девица Конески. По-блесаве од Груевски, бе. И тој што ти го дал, сигурно не ти мисли добро, а тоа знам се, не знаеш. Сега ти и као саш свати. Добро не ти мисли. Ни тебе, ни на татко. Коста крпаш до кај, што ја? Го взема пред него? Не, пред него. Не треба да го взема со Коста крпаш пред него. Како се? Се води само убисто, а? Па не води Државно повелителство, нема да скаца ја. Да? И он излегува со докази дека е само убисто. Државно повелителство, Варлески го води. Нема се од опрени точки, тоа не произлегува или е поврзано со прослушувањето. Тоа дека им беше заштитен сведок за тоа за прочен. А таму, неговите искази ги има по писмено, а сега не можеш да ја потврди он тоа у сутот, не е жив. Како? Не можеш да ја потврди у сутот, не е жив. Не, не е жив. Ова ти лече, ево, добро е. Убаво. Се по Сонја прави по-добро. Сонја го прави по-добро.
Ова ресторан. Мајка ме домакинка ме. Се напати жената многу. Види, јас кога ќе донесов црната кутија, ќе ја донесов без кабелче. Кабелчето остане на друго место. А не ја снима, кутијата. Пробај ме без одам заед, што ти кажа. А не ја снима, на друго место ти. Види. Можеш да ме пробаш и ги видиш дали ја имам снимено или не имам снимено, разбираш? Тоа е реципроцитетот, не разбираш? Ако се одложиш на дагов малоумен чекот... Ишто за нас само за ако нема, па заедно е дедат на тоа. Така е. Избришана кола. Не е избришана, тоа е материалот. Аз съм го анализирал. Ти си за мен златен човек и аз така те гледам во моите очи. Гледам да не те повредам. Не ме стегай до зидот. Абе не, не стегам до зидот. Не е коректно. Ти повара, треба после. Браво за тоа. Ти повара, треба јас. Знаеш зашто? Особно право приводил. Нема проблем. Покрај се, некоја се разговори, уако време. Не, окей. Ти повреди много. Јас да се дрзам вака да ти пишувам, на тебе ти пишувам, пишувам. Преку кого? Преку кого? А, јас тебе си пишав, не? Така, да ме си беше. Да, ма мораш да пукне мразот, бариерата меѓу мене и тебе, знаеш? Беше прашање на време само. Пошто имаше многу глума, многу вешташко понашање, и од двете страни, и од твоја, и од моја страна. И мораше да пукне тој мраз. Никој не ме прашува како поминувам, со финансиски, не се жали финансиски, добар си. Ниче сум добро. Се што сум можел да направам за моји деца. У минус е, ке треба да работам година година. Па заприли тоа? Заприли. Остан грузки си дада? Али кој грузки? Да, зошто не ме разбираш дека грузки е, заборај го на човека. Остава нега си живе, тој е тихо пат, тој секој утро станува и се гледа во огледало, као писен со Алица, шо ти те? Човекот? Дефектен, разбира. Човекот е дефектен. Остави го, тури му пепел. Екси. Што ти треба да бе? За кого? Не бреди. Сам кажеш, никој не те прашува. И на никој нема да му биде криво и жал на крај, разбира. Било е некад, сада више ни. Ако дојде ми тоа да ме открива, не ти? Ево, ти не се не изпрата. Така? Не, не, толку. Твоје и моје, сам кажу. После тоа нема ништо. И повеќе да гледа и така ми требаше. Да, тоа сега го ке го збори. Пошто ќе се изгуби силата и коната, ќе исчезнат претните и ќе биде, а ние може да го направиме тоа. Значи, од нас зависи дали ќе биде конфронтација без граници и игра без ракавици или ќе биде све координирано. Конфронтацијата дружи со некој друга, додека јас сум во слобода, дишам, а они се на вас. Што ќе замениме? Политичка конфронтација. Јас ќе направам се, за да не им патам дека, да не патам. Немам ништо јас полицата. И ќе не мора да слобода. Што ти е тебе тоа битно? Они имаат 500.000 гласа, 500.000 луѓе ми е убаво, така? Ти викаш на 300.000 не им чини. А јас ти тврдам дека странците нема да ве остават да владеете ти сам или Никола сам. Никола, пошто не е во игра, а Тодоров са. Никогаш, у наредни 20 години, нема да има Македонија една влада.
Запомни што сум ти казал. Никогаш. А шиптарите веќе ви ја пишат фактурата. И тебе и на Сашо. Каква ќе биде, ќе видиме. Со 1000 луѓе држава да ги не зеда, ке не зеда. Тие кои се... Тие, треба се фокусирате на тоа. За парички. Главниот проблем се они, не ние, меѓу себе. Они. Разве? Направите еден концерт, пример. Струга, Кичево, изгубени се. Дај бе 5000 луѓе од Струмница, нека се пријаме со државјанство, 2500 во Кичево, 2500 во Струга. Нека гласат во Кичево и во Струга. Еве ти политички концепт. Хајде да видам напред сега тоа заедно. Ти и помога. Да ги вратиме градовите. И шо ќе доведе тоа? Како шо ќе доведе? Шо ќе брат албанц? Шо ќе брат може да пушат? Ништо не ги. Са ти они по 3000 од Албанија? Хајде како ќе ги донесат? Нели институција имате? Нели држава сте? Превенирајте го тоа. Ако не може тоа да донесат, ќе патат пак пушките враце. Не ли треба тоа? Не, тоа ти така размислуваш. Сашо не размислуваш. Како разлика? Ти клекна ми готово, они ќе се видат во Балјаш. Он ќе го направи тоа, памти ми го зборам. Он ќе го направи тоа. Тоа не е здраво. Да. Е, здраво и не здраво. Тоа е за нас во Струга, ни одговара пример, така? Нас им за мене како македонец не одговара. Как наш градоначалник да има? Наши ги усове, наши директори. Да ни гледат знамење по цела нам, да не можеш да спиеш. Колите, шо ли ќе? Реално се мисле Македонија. Таква е создадосни, таква е имаме. Да, но они се крстат и друго знаме. Они слушаат друга химна. Се крстиме сите под европското знаме. Која е Европа? Кај не прима една со Европа? Вие две години не може да не најдете политичко решение на проблема. Две години. Кај го има ово свет? Каде е ова случај? Вакви луѓе, као нас, нема нигде. Како бе да поднесат оставка, 500.000 гласа, бе. Тие гласа не можеш да ги фрлиш ти на улица, бе. Колку луѓе имаш по протестите, гледаш? Сите одат тамо и добиваат политичка важност, така? Шарените, што направи? Шарена револуција. Шарена коалиција. Колку има проценти? 4,5%. Повеќе од преседател на држава не има. Така? Тоа не е проба, мора? Ей, тоа се е езде. Слушай. Се е езде. Заедно со тие 4,5%. Две торби на маса. Не вама ќе стане шо сакаш. Ќе биде коалиција Венеција. Да си бркат од джебот да дадеш, не знаеш? Кој не се? Не се така, Грујо, Мујо, екипа сите галанти. Грујо ќе одаде последниот цен, само одме повеќе. Е, се кирејте. Не се така галанти, не видат толку се галанти. Како и да држат збора, збор држат. Кој да држат збор? Држат збор и стојат за својот. Ништо не го држа са што го разговара. Чекорот некој да говориш и за Сонја. И за Бранко побара два месеца да падне куч предметот, да заврши. Значи да излезе професор за два месеца и даде збор. Кога да падне куч, кога се тука бомба. Не држа, е тоа беше нашел, е тоа беше. Договор постигнат, се некоја излезе. Затяваш? Знаеш како он преговара со мене, преговара и со тебе во исто време, мене не ми кажува, после ми кажува, разбираш? Значи, друго е ти кога збори со мене. Се видов, не? Знаеш и професорот, се видов со мене Бранко да изгледа. Да беше така да говори, не е било, се договорихте и плюс. Тук да падне, знаеш што, не кажа на капитална база, ако не го се гледа. Беше? Беше? Другите? Секој па знам, Груевски са. Став закон 10 години. Ишто не е на да и веќе, помене по година 2. Кај бе тоа одговарал премиер?
Пишав на тази полиция, шо попишав? Okay. Нищо. Така? Нищо. Това съм му казвал. Ера, пуша да го. Да, това беше му, абе, беше летото лани. Какво го правят? Му дадох шанса. Сбор държа. Нищо, ако държа да сборят, ще забравят му сега. Ти си одех на 24 април на избори, всеки си беше какво ще трябва, ти си отлучише народ. Ти изгубиш. Ти си свесен или не си свесен, нека нямаш рейтинг на партия. На партия. 21,6 имам, 25,2 имам. 3 заплинка, 6 вода. 4,8 е шарене революция. Заедно ги рачунахме 1,8, бе 100 000 гласа, така беше? 100 000 право на глас. Така? А по 100, от 1 милион, са 20 000. 180 000 и 1%. 10% са 180 000. 5% 90 000. Така? Значи. 3,6 на пред нас. И шарена революция 4,8. Ако не съм цел, 4,8. 4 суми. Шарена революция. Не се партия. Тие да се формират. За нив. Да се формират како партия. Ти. Така? Но се формират, аз го регистрирам. Как ги се формират? Как ти го регистрирам? Па го регистрирам, шарена кеја коалиция, така ги излезем. Шарена коалиция. Сеќе се обрна на куќе, и шуто, и рогата, се. И после ќе ги пушиш низ вода, ќе ги излезеш. Така? Мамете ги им гледам после, на сите ќе влезат към мене в коалиция. И аз ги организирам, што ми излезам, а излезам, сега се вратам към коалиция. Треба режим да се борим, как? Можем за политичка кампания, политички подобни процеси на промоция, на коалициране, на кандидати, не се. Не зборам за негативна кампания, валдене, падене, падене, вещата керава. Това е позитивен дел. Всеки се обрам около мене. Също се накострешило против властта, ще изглежда против властта. Никой не го брани това, да, понуди го концептот, айде да видим. И това се случва, че... Трие спрви да се утвърди да е това. Това 31 декември? За 31 август сега. За тога ще има лидерство. Ке го утвърдите ли? Не гледам защо сега. Може да кажа ли за Груевски, за Ахмет и за Таджиче. За мене може да кажа. До сега какво ще ги гледам против сега. Ти се завършат до 25 август. Тит ке завърши, медиуми ке се завършат, всеки ще е договорено. Оти без бомб. И така ако биде. Утре съм с новинарите, они ти се обличат за мен. Нямаше аз да отлично. Кой е уредни, кой е не знам. Що на 31? Кој ќе биде? Оне келјавиот ќе биде. Бушев азбук, а? Оне келјав, бушев азбук. Не знам како се види. Памдиш на бушев азбук, шо збореше. Ш, како шекер, не знам ово. Еден келјав. Тони ли се вика шо? Сашо. О, не бе, излезе по некој портал. Да, го знам. Се смеевме дома, знам. А, добро, добро. Ќе не учи ова една азбука да вика. Значи Струмица е дефинитивно најбогатиот град. Ова е тоа. Еден гири изгради по само тоа било. Така да ќе стане зејат. Се се да еден по друге. И тоа може таму да земам на лизик да дојде дома се повози да видат. Е, ова е тоа. Ти таму крпат, не кој знае што. Ах, кај. Па, платите се 10 пари по-големо. Може да не, взимат 3-4 хиляди франци плата. Значи, двете ги даваат за стан и за смет. И по-скап животот. Вай са работа, то ги видиш. Окей, ама останува 1000 франци. Ако не ги, окей, се ще има. Чистички годишни ги изводат. 10 години. Е, сега добиват образование на децата. Квалитетен живот, квалитетни страни на сега. Ние кај сме от това? Знаеш, колко сме далеко от това? Това е това. Ти сам видел? Со Марко сме тава, со Саша се. Со кој да дојам? Дојам кај пријател, не дојам кај не пријател. Не, не разбираш. Да дојаш и кај мене у партија, па дојам. Со 4-5 луѓе, пичко матри, тоа е тоа нема една пријател. Моравме да глумиме. Да ти ја глумиме, да ти ја добра и глумиме, да знаеш. Добра и глумиме. Ме научим некој да ме бам мега. Професорот не те научи. Кој е професор? Јас и професорот сме земја небо. Улицата те научи, што да правиш? Ке почнеш да ме цениш ти во едно време, не се? Друже, јас сум посебен човек. Сето си го почитам, гледаш?
Ја си ми кажува, почитувам бе човек, респект те веруваш во тоа. Кој сум јас? Да ти влезам, да ти влезам се Лабински, да те разобедувам во нешто што веруваш. Не можеш да ме разобедиш. Верувам ти веруваш. Не можеш. Нема шанса да ме разобедиш. Години се позади, не... Бомара, ја те, ше дајеш бомара. Тоа е панда. Достарничко одржение. Ја знам мафија, ја знам банда, ја знам... Па тоа е бомара. Не. Мафија, оригинал. Злостарство има внатре. Знаеш како викат и Вучичи исти како врејски. Популиста е окей, ама нема злостарство. Злостарство правят раз луѓе, не можеш така да оставаш човек за. Нема злостарство. Све е заслужено. Ја му кажав на татко. Оди кај Сашо. Оди кај Сашо. И видиш една предија. Виде, така? Он ми кажа, професор. Шо ти кажа? Препорачуваш да оди кај него. Знаеш што му кажеш јас? Да одиш. Ама го кажа, не ти кажа искрено. Да одиш, нема зима. Значи, јас не сум поборник. Немам јас ништо у живот, ако некој му е тешко од другата страна. Мачно. Шо им јас пред овој тоа? Шо ќе се ситам дома, и мамето и неба. Ама, шо им бе пред овој? Вечер, вечер. Немам ништо корисно тоа. Треба да се одат од глас. Треба се одат од глас. 500.000 гласа. Ромаро, дото ме неки се одат од глас. Кој бе 500.000? Кој да си оди, Ромаро? 300.000 нема да има кој. Види и да си оди. И да не си оди, мене ми е Сашо, значи, пријател. Мене зло нема да видим и Сашо. Ни груја. Мене ми кажа во очи, ќе ги излаже. Се секеваш. Значи, зло, затоа води цел процес машно. Затоа што ти ми кажа, ќе ги излаже, друже. Ќе ги затворам. Немам ништо јас кори со таа работа. Ќе си одат до обвинителство, само хао до шетање и ќе ги затворам. Тоа не е честно от твоја страна. Разбираш? Ако се договориме да нема такви работи, не треба да има. Не, ќе покаже времето. Јас сум убед. 95%, никој пат не кажа. 95% сум убеден, промените ќе се случат. Зрело е. Ќе се случат. Абе, зрело е, ама немаш народ за промени. Видиш, бе, држат, има народ, бе. Абе, ке видиш. Абе, така веруваш и Бучковски, така веруваш и Бранко Трвенковски, бе. Копаја. Ке си падне и тоа е така. И доедноста на власта го прави тоа, ке си падне. Ама ке дојди и тоа време, кога пише, викаш, ке дојде тоа време, ке ме бараш. Не ке ме бараш, и да ме бараш, немам дилеми тука. Ке те барам, бе, татко ми за тебе, жртва за тебе. Не, татко ти ке ме бара, ако татко ми, не ти, ако е така. Ја имам доволно капитал направено, така да, не ми треба никој, освен... Океј, бе, човек, океј, јас ми ти зборувал с тебе дека можеш да отвориме стварни бизнеси и сикерати, се, многу легални, многу легитимни, без да се штрепи, мирно да се спие. Шо и да не се штрепи секо пат од се. Па ја тоа сега да постигнам. Меѓу сите нас да има една благо со Но ке видиш, еве, имало договор до избори, немало договор, шо и да се случи, како и да се мислуваме со. Со промена на вас. Видиш од мене само пријател кон ми. Добро чудно си. Не зло нам. Само добро чудно си. Зошто не имам порис. Да не затвориш сите, да ја. Добро чудно си, добро чудно си. Да му помогнам на некој, ако ја не бале, да не. Седи, не сме наивни толку да знаеш. Океј, аз да си кажам својата. Твоја е ти шо ке веруваш или не. Како што јас си ценам, да слушам, па јас си знам шо верувам, шо не верувам. Така и ти тоа, така. И така треба да биде како. Ти си веки поморовец. Јас за поморовец и редко се, за му клуб на пратеници. И тоа си поприлично влијателен. Утек и информирам. Не било кој. А ше ке мере матер, ке си замена до лоз, ке си замена. Не да и мере матер, мислам со лоши на лоз. Ке си замена до лоз. Мора да си замена до лоз. Они да, а Бомара не. Бомара ке остане да владе. Сега ке кажеш, аз нема да бидам влас. Ке бидеш, да, не сеј. Хуро да ги бидам. Кога ќе оздарам, е вен да ќе оздарам, ти дјам му пензија. Нема да има избор. Не горе се да ќе му дрежи да нова дива. Свати дека нема да има избор. Не, декември ќе нема избор. Нема да има. Шо поразбарам ја за петок, Струга, у Сабота, у Охрид, да терам гамбани. Оди, види, ти имаш бе звезда, ти имаш харизма. Ама ја се мачам да почнам подалеко, мислам, да ом грчка малко, шо? Јас, шо е за право, за право. Можда не размисловаме исто, ти имаш тактика на лажење и тие работи.
Ме разбираш, и аз така, сум... Како врегаш да дивам, така како мислиш, така кубовичко така ќе ми збрејам. Како ме така тактика на лажење? Шо ме бе лажење? Ти видал ли бе по-искрен политичар од мене? Мојата мана е таа, не ме заебава. Много искрен. По-искрен од мене не си видал. Така е. Каков искрен, каков е бакречи. Шо се лажеме без везно? Ај си кажавме се што треба кажам. Тоа дека имаш харизма и те сага народ многу повеќе него на Бранко, тоа е факт, не е побитен. И они тоа го знаат. Не разбираш? А дека владееш со една скупштина, една збирштина на нечесни луѓе... Нечи... Ја направи, ко немаше кој друг да се нафати. Шо да ти кажа? Денеска јас ако правам, знам како да правам. Право. Се ако правам, кој имам да бирам, изберам друго. Тогаш немаше кој да бирам, не видам. Кажи ми сега планот, кој ти е за министер за внатрешни ставиот? Да знаеме да сме у тек. Оливер ќе биде пак. Сам ќе признам дека нешто не чини, ако не. Оливер, ама кабинетот нема да биде пак. Со среќа? Генерален секретар ми е. Многу бистар дешко. Извонредно бистар. И чесен. Баше не ли викаш Кртовица да бе? Башка, не, јас не ти реков Кртовица, него ти реков дека човекот... Абе, шо да ти кажам? Ако ти кажам, ќе кажам многу, затоа ќе си прекидам. Окей. Ќе си се изненадиш сам, ќе си видиш самиот и после... Негов и Оливер излегаат директно мавајки против властта. Не знам о политиката што повеќе да очекувам, некој да вида. Шилегов? Па маваше директно против властта. Второстепена комисија. Дрпај пари и уживе, капата на криво и свирка си. Били едно около тоа, да. Јасно ми. Шо бил како правил, окей? Окей, шо окей, не окей, како окей? А билиарди украда? Тој ќе кажува ли се, ама не. Се шо ќе споредуваме ние, лопов со лопов? Билиарди украда. Дајме честни луѓе, ајде, не мисле честни, не лажете. Ако можам сеја да ме вират за председател, па да поставам честни. Имав централен одбор, избран од Бранко Црвенковски. Раководството заминува и го бира Централниот одбор. И доаѓа председател. И победив јас. Председателот од Централниот одбор може да постави раководство на СДС на изврша. Не може од надвор. Имав право да кооптирам 4 луѓа, го кооптирам Ванчо Изунов, Петар Атанасов. Не го кооптира, Бранко го кооптираше не го тогаш тогаш. Зоран Ивановски не сакаше се напади, не му понудиш да биде под председател, не сакаше. Тоа што сум го имал тогаш сум правил. Знам, јас си по името, да разиграм бизнес на мене. Ајде направи, што не го направи? Тоа може после конгресот, кога ти ме изберат за председател. Кога ти е конгресот? Октомври, кога ти? Не, не имам конгрес, јас имам конгрес, мандатот ми завршува 2017 јули, јуни, преки јуни. Значи, не планираш вонредно нешто да правиш, што ја? Септември ќе правам. Септември ќе правиш. Ако се потврди не пријас, први датум. Ако биде веќе фикс 11 декември. Ова ти е тебе као победа, така? Која? Така го рачунаш. 11 декември? Да. 11 декември се одесам ако победа. Да? Сакал ти, сакал јас. Некел ти, некел јас. Се одесам ако победа. Добро е да веруваш у тоа. Значи, на добар пат сме ние, на вистинскиот пат. Чим толку цврсто верувате во тоа, ние сме на правиот пат. Верувам. Секако не ти кажам се детали од ти се во морове. Кој да ми е? Мене ми треба, јас знам повеќе што мислиш дека знам. Ама се прав на трипо. Школа јебе га. И од тоа што го знае сепак, мислиш дека сепак во морове. Кој? Јас ти тврдам. Двете деца сега ги ставам у шахта, ги затворам, нека ќе победи. Ке дојде 11 декември. Само викаш сега отке нема избори, па тоа ме загрижува. Ќе победиме. Изборите ќе бидат здравје со локалните заедни. Средината на март веќе е зрела за избори. За да победи ВМРО. Ти повикаш кој ВМРО ќе победи. Одиш на сила, да има на 11-ти, ќе има на сила. Не на сила, бе на сила. Тоа ако се исполнат усе, сега веќе нема услови од партиите. Сега, например, да каже, еве, Дик, изгласали сум на зинство, не се допроверува избирачките. Неја носат обликата 171.000 во втор гал диаспора, 39.000. Тоа пат денес. Добре. Браво, супер. Александр.
Добре си. Решаваме да работим, Алек, свидетел. Така ли? Това е нещо мерулах, там ще обрати... Да, ти знаме ти Демензи, има време до октомври, ама важно е за да се проектира. Памет не е по-на време сега байкера. Дали можеш да ги... Две траки. Две траки. Има от ступ до ступ 8 метра. А 5 типа е доволно. За улица? Да. Да. 5 типа е доволно за две... За две, за две траки. Да. А ние имаме 8 метра. Значи останава 3 метра за паркинг. Да, не, не, за да поминаме между двата стадиона, ще от тесното кьоше. А, тук на тесното, а на мега двата има още повече. 20 метра има, да. Добре, супер. Има на тесното 8 метра, да минат двете улици. Значи улица може свободно да шиба от тази. А това цел, тук на него измери колко. Май да сега с печенко иска. Не, бе, човек, не за мачите, можеш на вивърче да ми пушиш утре, други ден до неделя. До октомври има време за това, така жак? Има време, да. Много да го знам и аз да го имам памет, от трябва да се гледа, ама вие, ти измерите, ти ми кажи от 11. Окей, сла. Що му значи ова празна слика, майко? Има некое... А, има некое значение. То, метниците ги празни. Не, вистина е. Не, дълго гледало, бе, дължи, какво е, това е скършено. Сите млади са вечер тука. Тука ќе се нашлоха, тук остават от барата и шо, може това да му е бале майка. Па и тоа ще вигаш. Може да е скършено, те гледам на други страни, има сликички, ами ми гледало. Гледам там, бе, бе, гледало. Гледало, маше, бе, па скършено. Окей, Зоги, да се собираме полека, да се тръгнам дома, ја дадам дока професорот да ми кажа на готко ми дека бевка тебе. Ке му кажеш? Да, ке му кажам, се видов, не? Разговарам, не? Содржината нема кажа. Кажи му ете. Не, не му кажа. Не ставаш от незгодно, аз него не съм криял ништо. Не треба да криеш. Кажи, не, не ли ти ми... Треба да му кажеш, професоре, да размислиме, сепак треба, вредно е да размислиме до каде ќе одиме. Знаеш, пошто ова до никаде нема да не однесе, до нигде. Не, не, вака, кажи му на професорот вака. Со Зоки разговаравме, да застане ова антагонизма, негативните кампани. Кога го разговарав? Побара од мене да се повлече со решение сите и он нема да оди со негативни. Прво, професорот е исто поборник со, како мене, одиме со позитивна кампања, да собираме млади деда, одиме... Тако, затоа може ова да има прочен, затоа ти кажу. Мислиш, него да користиш у кампања? И професорот ќе користиме, зашто? Така се појавиме некои трибини, некои митизи, ќе кажи некој избор, зашто? Е, ти да кога би бил на моја место, не ли би го користи? Да, он е главен адут. Тој ти е тој джокер што ќе ги собере народот, дик што ќе победи. Таа ти е победата. И зашто ме прашуваш дали мислиш да го користиш како тоа? Пошто јас како од другава страна гледам тоа да го спречам. Може се, он е определен тука, мислам, не може се да го спречуваш и тоа. Еднаш да се каже кампања, како? Знаеш како да победиш? Ама уште не веруваш да ти ги победиш. Ке поверуваш? Ке направиме нешто? Октомври ке поверуваш. За професорот да не може да дојде на кампања. Така да ќе се глупост. Шо ќе направиш? Ке фиксираш дома? Добро, е вака да направим. И јас да ти бетам, дека... Нема да направам ништо, татко ми да го запрам да дојде со тебе на кампања. А ти да ми ветиш, дека нема да има ни едно видео, ни една бомба друга. Значи видео и бомба нема да има, ако престанат они да продуцират кај мене, причини да има. Не верувам веќе во тоа, доволно да беше тоа. Ово не ми треба, не ми треба, не ми носи тоа екстра плюс. Или причини... Добро, може да си бе ти ме? Нека престанат со глупа што ќе им прават. Ке престанат? Ке престанат? Договорено? Договорено? Да. Ова од душа, од срце ми ја даваш лева и, а? Да. Само да му кажеш им препостам, че сме разлучава. Кажа ли? Ке го разлучава многу, а веќе го имам многу разлучава. А шо сте раз да му кажеш? Ке оставам на тебе тоа и. Не види, ти кажеш се видов, си зоги се направи, но он ти кажеш шо да му кажеш. Само да знаеш дека има и многу пријатели на татко ми, од странците што се разлучарани од него, разбираш? Така да, и ние разочаравме, ама и он не разочарав. А шо направам грешка? Селекција правевте. На материјалот. Како селекција? Селекција правевте на материјалот.
ги одбиравте луѓето, ги одбиравте бизнисмените кои ќе бидат на удар, се. Кој бизнисмен го отвори на удар? Кај Минчо Јорданов? Кој бизнисмен го отвори? Ниеден. Па ниеден не отвори бизнисмен, и бизнисменот не сакал лично. МПЦ зошто не отвори? Ива за зошто не отвори? Зошто не отвора? Не се политички непријатели наши на друштво. Тие се едни ѓубриња. Али да се отвори политичка војна. Не отвори со сите. Аз да ти кажам... Зато че Бранков во таа бомба што излези дека преговарал за центар со Карпош. Абе, тој преговарал на суд. Вистина, не сум го прислушал тоа. Случајно ти... Случајно ти... Ама се усра, чуе. Абе, убаво излезе сега, ти кажам меѓу мене и тебе. Да, меѓу мене и тебе. Ама не ми била намера така. Сварно убаво излезе. Човекот е посран до немај каден. Јас се испрдув пораке. Има 47 пати разговор што Сашо Мијалко. Не е 47, повеќе пати. Ти јас имам кај 47. Има околу 2000 разговори, ма сигурно. Ти, виде ли колку работи нови излегува од компјутерот која дојде татко ми? Од компјутерот негов, колку работи нови излегува, кога он дојде? Што ти не знаеше дека постојат, дека се внатре. Кој се исти ден? Сега, се гледам во очи и ке се лажеме. Верник сум, спотикаја. Не се крсти, пошто не се исти ден. Исто. Истите. Има тамо програми Алес, кои ти не знаеш да ги отвориш. Алес и Цензурови. Отпечатат сте на снимањето го стави Алес. Видав што е, па си ги обясни професори. Значи, истите, за аудио разговорите правите. За аудио, да. Истите, комплети. 540.000 аудио, 520.000 транскрипти. Па, значи, дека татко ми не ти дал све. 1.200.000 има разговор. Милиони 60.000. Па значи нешто ти трна. Записник, јас ми запиша се тоа. Значи ти трнал нешто, што ти трнал? Нашите изгледа, фамилијани. Мада ја не ти ги тргам, јас. Не бе таму беа, и фамилијарните беа. Да. Ама сега, мислам, не се слушал тоа сега, што време за тоа. Што може в Груевски Сашо да ја прослушам. Значи, не имаше. Со тебе како разговара професорот, секој пат нешто кој обедува. Да, секогаш контра. Јас го обедувам дека има квалитет, дека овој човек, дека ова, од околу му зборувам. Он е убеден во нешто друго. Мене ме интересира, значи, добар живот, бизнес, работа, благосостојба. Пријатели, не ме интересира конфронтација. Кога ќе се нападна, вие нормално е да се брани. Така? Тоа е борбата за обстанок. Тоа е борбата за обстанок. Книгите тоа го мишат. Така. Е, се. И рибите, големите, јават помалите. И кога ќе дојдат две големи риби, тие се борат. Се борат, ама пази, на штета на... Тие дома шо се, така? На штета на семејството. Затоа тие штети не треба да си ги дозволиме. Тие штети за нас. И... Кажувам, не гледам интерес во ново нанесување на штети од накопка. Не гледам, сам јас го стопира. Едниот дел, човек е мене, не го знае никој. Не го знае, не е малко потреба. Јас видов на пробата како реагираше. Тој го виде тоа, че беше пркалата, катачките и тие другите задачи. Видав дека и оне... Ти помогна американците, и? Тоа е. Од дома има тоа. Кај ниф, од дома. Не верувам ја тоа. Од дома? Не е тоа. Тоа... Кој може да допре до твоја телефон? А кој? Детето моје ќе ти ги даде снимките. Не се заеба. Тоа е извлечено од телефон. Okay. Извлечено. Преснимено од телефон? Не преснимено. Извлечено. Како? По интернет? Се прави на 3.5. Не. Знае ми 20 да како, остави. Не знае на 20, јас знам, ти не знаеш како знаеш. Не, од ниво дома не е како. Од ниво дома. Ти кажа? Ја не верувам. Ја мислам дека американците ти го дадат. Ништо не ми дадо, ниту нешто посебно направија целото. Не? Си мчеја цело време,
Па вакви луѓе кај има бе? И си отидеш е Груевски на избори, он се молчува, кој им кажа фало, сега ќе излезам на пес против вас. Пуште го Чичаковски си од дома. Ако не, сега од 9 излегувам прво на пес против тебе, господин Морав, и бејди, он е спикерфон. И втора работа. Цел ден ме масира. Каква опозиција сум јас, беше да замолчам, да затворам очите, да затворам ушите. Утре е нов ден бе. Не се откажувајат само од Македонија. Ајде, тука завршуваме разговор. Јас излегувам на пресу, 9.5 излегувам на пресу, и там не учествувам. Тоа беше сега за 5 јуни. И сега што треба да ме дојде да спиете, да спиеме, да дојдете да спиеме. Цел ден душата ми не излегува. Сакава одам на избор, на 5 јуни. А не завршени услови за любио лузи, одирачки списки. Они се дипломати од кариера. Да, да, да. Тоа ќе интересира мене. Америка троши време и енергија на Македонија. Мало су. И има дадено брзен рацин во Орав на Бејли. И окей, си градат стратегија и политик. Видува и тие што. Знаеш, прво Орав кој викаше, абе знам, ние сме дипломати која доаѓаме тука. Однапред сме подготвени дека може да не прислушуваат се. А викаме да ви давам да се слушате во позна зборувам. Кога се преслуша, искри фрлаш. Сеја ке ова ке поднесам нота, шо се занесува тоа? Ај, гледам, играл цело време со некој разговор. Така да, после стана друг човек. За тоа знаеш све. Се твој е као ке ја тираш ово тоа. Јас предлагам да тераме како што разговараме и прикаја да помогнеш да си одам. Е, бенте се, Сашо. Јас не можам да работам против Сашо никога. Тој човек ми е мене у... Сашо, праше го, сака да биде власт, Сашо? Не по секоја цена. Така? Не по секоја цена. Така. Тоа е негов момент. Ајде, мори малко да потроши некоја паричка, бе, нема време човек да потроши паричка. Направи ти концепт, политички, и ќе се измериме на избори. Ќе видиме, дали сме ние подобри или вие подобри. Така. Така? Чисто, кристално. Ајде да видиме. Шо викаш ти? Давај да му ветар улеќа да си одат се. 10 години сте власт да ме во мајка. А како да га ветар улеќа? Ова не е детска игра. Без туѓа и гласа се позади. Малко ќе одете да одборите. Опозиција малко бе. Видите како опозиција. Секој пат ја, нели ти викаш, треба да ја видиш двете страни. Ја видите малко и другата страна, ја видите дека убав е животот и од таа страна да бъде мајка. Доволно ја гледавме ние другата страна. Он никако се месло, Мјалков и Груевски нешто, Мјалков како фамилија Мјалкови, дадоа глава за оваа држава. Бранко губи татко. Можеш да негираш до утре? Татко ми ги има материјалите од човекот што му ги дал и после саат и пол е убијан во хотелска соба. Крај на моја вистина. Крај на моја бедо. Јас малце се жртвував, од сада само малце ли трпев, не перкуси. И сега ти ми викаш, дај ветар овие да си одат, па после ние ќе видиме ке менаджирам. Никогаш нема да го предадам, да знаеш. Никогаш, чак ни тато. Прашање и никад да го дојде дали ќе го предадат. Никогаш. Не веруваш? Никогаш. Да, го кажувам од дното на душата, разбираш? Тоа е фрекен човек, јас тоа го кажеш за мене. Никој пак. Ама тоа е тоа. Верувам дека. Здравички! Зорица, шо прави? Ото, отидува за Грција. Да, ми е, значи, Зорче е топ, е. Закрушило беше вчера со мене. Кога рачинало бехме на Суне. А, на Суне бевте? Пред затворна партија, не формиравме партија. Халими, како беше? Халими. Да. Добар вече. Младо момче. Добар, бизнесмен. Председател ни е на партијата на Речино. Прв пат отворихме партиска организација таму. Правеше на лето свинат. Не се сади тикви со ниф, ама е... Твоја политика. Јас верувам бе држи тоа. Сите има децичка, секој сака да го направи животот по-добар.
Ја па верувам од друго, знам дека шиптар од кад тат најверен да ти е најдобар ќе те касне. Кога тогаш имаш и ти работа со овој, така? Да. Но се работуваш. И секој да, ама како што има македонецот збор, албанецот нема, да знаеш. Тоа е вистината. Шиптарите се до човекот, да, ама шиптарите се тупаат многу гради, као клањаме пет пати дневно или не знам. Беса даваме. Беса даваме, а уствари ќе те продадат за една вреќа пари. Има и луѓе кои ќе се стават на збора, мора да признаеш. Како и кај наши има чудици. Но, но... Матерва, има и луѓе кои се стават на збора. Да, они живеат по... по кодекс, по закон. Ние сме по опуштен народ, знаеш, по... Така, диска, кафани... Ние викаме в кримица Аймана. По Аймана сме ние, знаеш. Уште да е, нека тема. Зоки да бегам за Скопје, аз? Детенце! Ајде, баш. И пак не шоје уловите детечка дома? Ајде, имаме. Јо сам изгледам, ќе бол. Окей. Ајде. Ајде, стрекен пак, чао-чао. Пријатно. Кимса, се гледаме се. Ајде, ајде. Ке дојдете на пети сега, ке се видиме. На пети ке дојдете, викам. На гости. Шо е, ти ке одиш пензија или на одмор? Не, не. На шесто само ти имам брат. Керка спадло прав. Аааа, со среќа да име, ајде да си се кер до сад, така викаме кај. Да, да. Ајде, кик за шо?